Stadion. Studio Štip 032 397 727. SMS kontakt 142 177. Добар ден ви посакуваме, добро дојдовте во емисијата Стадион, што и овој пат, оваа сабота, ја реализираме со делумна подршка на Американската амбасада во Скопје. Добар ден и за моите денешни гости, Душко Груевски. Добар ден. Битолчанец, така можам да ви кажам, еден од оние активисти кои што организираат неодамна протест, да. И гласно кажавте против загадувањето во Битола. И тука е со мене Илија Балтовски. Добре. Исто така колега на Душко, кој што се доста активни и доста работат на темата загадување. Темата загадување ќе биде во денешното издание на емисијата Стадион, поточно околината Тиво Кубиец. Ви благодарам што дојдовте од Битола, се надам се надишавте убав штипски воздух овие неколку минути. Па и беше чудно, кога доаѓавме, ни се јавија некој од нашите колеги да прашаат како е, докаде сме попатнали. Се загрижени сигурно. И за чудо, доаѓајќи наваму, кажа дека во Битола веќе сонцето се скри некаде, некој го скри веројатно. А овдека беше баш убаво, топло, пријатно. Така, испивте кафе на сонце и беше едно убаво искуство, се надевам за вас. Бевте љубезни домаќини, барам за сега и се надевам дека и до крајата на сите. Така, пред да продолжиме со разговорот, јас би додала неколку работи што ни остана од минатата недела. Вообичаено ги сообщуваме непосредно по завршувањето на претходната емисија, помеѓу две емисии што се случуваше. Ќе ве подсетам дека форумот и натаму е активен, можете на forum.kanal77.com.mk и овде да учествувате, да поставувате прашања, да предлагате теми. Меѓу другото, една од темите која што ни беше предложена по имейл беше да зборуваме за масоните. Му благодарам на Борче од Штип што понеди една ваква тема. Се надевам дека во некој од наредните изданија ќе подразмислиме околу тоа кој би можел да ни каже нешто повеќе околу оваа тема, која што е навистина малку специфична, доколку се сложите со тоа, и ќе ни треба некој компетентен навистина да ни објасни што се случува околу тоа. Релативно непозната тема во македонската јавност, можеби последните десетина години се зборува за тоа. Но секако вашите теми можете да ги предлагате на stadion@kanal77.com.mk. форумот е тука за да поставувате прашања и да предлагате тема. И се разбира, сите оние кои што сакаат да учествуваат со свои коментари непосредно пред донесувањето, пред влегувањето во студио за темата која што ја објавуваме во четврток, ќе можат тоа да го сторат на форум или на преку имейл, зависно од тоа како ќе се определите и што ви е најлесно. И она вообичаено што го правиме во стадион, учествувате на чет, учествувате по SMS и се разбира со директно јавување во програма. И денеска сме отворени, можете заедно со нашите гости да поразговарате на темата загадување. Посебно по неколкуте работи кои што ни се случија во Македонија, оние фрапантни податоци кои што ги објавивме. Денеска некој коментираше дека очекувале темата за стадион всушност да биде местенките на фестивалите. Не велам дека е тоа неважна тема, баш напротив, ни се случија доста скандали на македонските фестивали последните години, особено сега кога Министерството за култура последната година одлучи да доделува 45.000 евра награди за сите три победници на фестивалот, односно прва, втора и трета награда. Па не се случи овој скандал со Скопскиот, може би во некој друго издание, доколку сметате дека е тоа важна тема, ќе можеме да разговараме. Но во овој момент сметам дека податокот дека секоја година ни се појавуваат 4500 нови случаи на карцином во Македонија, и тоа е оваа официјална бројка, некои велат дека се 7000, за мене е фрапантен податок за кој што вреди да се разговара. Значи, податок дека најголем број на заболени од канцер во последните години се регистрирани во Скопје, каде што имаме енормно загадување, велат некаде околу 230 денови од годината се загадени, или Битола која се наоѓа на трето место. Значи, податоци кои што апсолутно заслужуваат внимание и би требало денеска да се најдат како наша тема. Инаку, оној податок што Светска банка го објави, на студија, кај што стоеше дека воздухот во Македонија е меѓу најзагадените во Европа. Имаше податок дека во регионот Сарајево на прво место, па следат Скопје и Тетово. Не знам Битола каде се најде на таа листа, може би вие знаете. Ќе си земам за право да ви кажам дека на последниот податок што го имавме од Министерството за животна средина вели дека Светска банка последната анализа што е направила Скопје и Тетово, иако за Битола нема некакви податоци, но сметаат дека
согласно континуитетот на загадените денови во годината, не сакам да речам сега кој ќе биде на прво, второ или трето место, сите се на исто место. Значи, и податоците полека ќе ни кажат кој е најзагрозен, бидејќи очигледно е колку во воздухот има работи кои не се препорачливи за здравјето на човекот, и ние според сите податоци кои ги имаме релевантни, значи, покажува дека најалармантниот податок е токму во Пелагонискиот регион. Не случајно твининг проектот што е направен, единствен е направен во општина Битола, бидејќи експертите сметале дека кога ќе дојдат во Македонија да ја направат анализата која треба да ја направат, треба да ја направат најблиску до електраната, бидејќи сметат дека електраните се најголеми загадувачи, односно аерозагадувачи. Согласно тоа што во Пелагонскиот регион постои нели електраната РЕК, мислам подржната единица на еден, значи РЕК, сметале дека тоа е најдобро подржје, кај што треба да изготват, да направат анализа на земјиштето, на воздухот, на водата и така натаму. И согласно тој твинин проект на кој учествуваше човек, односно лице од општината, направено испитување од експерти, значи, луѓе од Европска унија, од надвор, и она што го имаме пред нас е тој некоја програма која е направена, значи, повторно ќе кажам, од експерти, и таа програма кажува едни фрапантни податоци дека подрачјето, односно самиот РЕК Битола, загадува на државно ниво повеќе од 45%. Значи, во секој поглед, дали е тоа прашина, дали е тоа пепел, дали е тоа се што она не е потребно. Јас сум била во Новос и таму крставиците ви се бели на место зелени. Знаете што, јас гледате дека работам свештеник, јас сум токму во таа парохија, значи во новачката парохија, во тоа сите населени места кои се околу РЕК, и Новаци како поголемо населено место, како центар на таа општина, да речам, жителите таму, не сакам да ви кажам како се чувствуваат, и не сакам да ви кажам дека до пред година две снегот беше црн. Значи, тоа е нешто кое само по себе ќе ви каже дека таму сигурно не се топи чоколадо или какао. Току се случува нешто што е навистина фрапантно. Понадолу емисијата ќе ви кажеме што како имаме податоци. Добро, пред да продолжиме да го вклучиме слушателот во програма. Добар ден. Во програма сте, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. А зошто не се заинтересирате за загадувањето на водите, тоест подземните води што ги пиеме? Еве, например, во Гергелија, едни пола пијат вода, пола не пијат, имало арсен, и демонтират зборот ваму таму, у друга страна веќе забрањето. Е, сега друго нешто сакам да кажам. Што станува со ова рујата? Само да ви одговорам, денеска во емисијата можеме и за тоа да разговарам, инако го знам проблемот со, и дека таму е активна Арсена, организацијата која што делеше вода и испитуваше, Арсен. Сами собра пари и направи испитување, да. Да, е, се, значи, ако тоа може, друго нешто. Зашто мене, така, значи, ме земеш нешто по пристопно, однесеш вода или храна и било шо, во секоја ова општина да има поголема, така, да можеш да однесеш, да ќе ме личен примерок, и да се утврди по тие стандарди тоа шише, дали, е, се, у стари, главната поента им беше, зашто, например, се носи руда од Индонезија, од Гватемала, се топи, да речеме, тука и тоа со стотици илјадници тони. Разбираш, тоа, например, Пени тоа го прави, и водата после што се цели, направиле цели планини, на ридови планини направиле, значи со бродови ваму таму. Сега излегува дека Македонија е најнапредна држава од сите во светот, и дека и нас да се нема други фабрики, да речеме, од каде Индонезија или Гватемала, што ќе знам, се носи тука, се топи, таа вода после овие што се атмосферските води. Така, и ги загадува подземните води. Подземните води, а го каде е Кавадарци, Гевгелија, близко е, веројатно може би и кружат. Ние наместо да продаваме чиста вода, да вадиме жива, здрава храна, да вадиме и да продаваме што е најскапо нешто, што ќе биде едно, ќе биде по-скапо, значи, ние ќе накрајаме, што викате, вие може да излеземе. Значи, какви се тие стандарди, дали некој врши анализа, се носи тука, сега се топи и барем да се врши тука готов производ, значи да му стави услов, тука кога веќе го носиш, тука и нека останува парите, тука да се прават готови производи, не назад на друго место. Така, на штета на здравјето на македонските граѓани. Добро, ви благодарам, имаме неколку работи што, еве, ги загатнавте, значи независно дали се работи за вода, амбиентален воздух или за нешто друго.
Имаме закони, имаме правилници кои што го регулираат тоа. Еве, Душко е овде, има подготвено неколку работи, меѓу другото го цитиравме и закона за локална самоуправа. Едно чудо надлежност има општината, токму во делот на екологијата. Тоа е фрапантно колку многу има како надлежност, а колку многу малку се прави во тој. Треба некој да го побара тоа, сепак граѓаните се тие што треба да го побара. Еве, Душко. Ајде да тргнеме со тоа дали еве што го прашаше, што го праша нашиот слушател, дали може секој граѓанин да однесе примерок од вода и да рече ве бесплатно, дали можете да ми го испитате ова во општината некаде? Еве вака се. Значи, нема да бидам обширен, но ќе бидам, верувам, ќе му дојде добар одговор на господинот кој се јави. Македонија како земја која воспоставува систем, иако е тоа многу долго време, има прекрасни закони. Морам тоа да го напомнам, бидејќи законите се ги има многу, апсолутно, значи прекрасни закони. Сме ги анализирале, имаме неколку правници кои работат со нас, за нас, за судженијето, за граѓаните, и секогаш ни даваат материјали кои треба да ги имаме. Еден од интересните закони кои треба, верувам, секој граѓанин барем малку да го знае, тоа е законот за локална самоуправа, така. И во одделот 3 зборува за надлежностите на општините. Во членот 22, кој се листи на надлежности, листа на надлежности на општината, вели во ставот 2, во точка 2, вели заштита на животната средина и природа, мерки за заштита и спречување на загадувањето на водата, воздухот, земиштето, заштита на природата и заштита од бучава и неионизирано зрачење. Што тоа значи? Тоа значи дека помина времето кога некој во општината можеше да рече извинете, тоа е на повисоко ниво, некој од одговора. Немаме ништо со тоа. Значи, тоа веќе помина таквото време. Некој сака веројатно да добие на време и да ги тргне надлежностите од себе си, дали е тоа заради буџет или не знам зошто, и вели дека за оној кој не е упатен, ќе му рече тоа не е наша надлежност, како што нас ни се случуваше и она заради која ни прераставме и дојдовме до овдека, е токму тоа. Забележавме дека некој својата одговорност ја префрла упорно на централно ниво. Значи, согласно законот за локална самоуправа, секој граѓанин пак има право, а обврска на општината, да го информира, значи да направи една просторија во која секој граѓанин ќе може да појде лично или да се јави на еден SOS телефон, и во секое време треба да има релевантен податок за чистотата на воздухот, водата, почвата, значи во секое треба време. Треба јавно да ги објавува на својот вебсайт. Така. Меѓутоа, делот околу тоа, дали некој може да донесе вода и да рече, ајде да видиме што има во оваа вода? Не треба да носи. Треба само да се јави и да рече живеам таму и таму на тајта улица, ве молам каква е чистотата на водата пример во овој месец. И тој мора да добие веднаш или во еден одреден период каква е чистотата на водата. Значи не треба ние да се молиме за чиста вода или за чист вода, ние нема, мислам тоа е да, набор, разум. Да, општината го има, ја има таа обврска да го организира. Обврска и тоа, обврска која е казнена со закон. Тоа не е, значи сакам, немам средства и така натаму. Ваш проблем е дали имате средства, видите, тоа се наши средства и приоритети се знае како се поставуваат. Така, да вклучиме уште еден слушател. Добар ден. Во програма сте, ве слушаме, повелете. Добар ден, Весна, добар ден до гостите. Добар ден, еве и до темата. Ја поздравувам и за поздравување на вистина. Марија од Неготино на телефон. Марија, поздрав и до вас. Неготино, за жал, не само што не може да испита вода, колку што знам, немате ни доволно вода. Нема. Овие денови кружи една фотографија како првачињата се мијат раце во леген. Така. Во Неготино повеќе од 40 години немаме вода, буквално. Буквално Весна немаме вода. Ради тоа што ја добиваме од Квадарци водата ни ја испраќаат, арно ама тука кај нас во комуналното предпријатие апсолутно не се води грижа. Дали е тоа утрински саат што треба да се измееш додиш на работа, дали тоа се попладневни нели часови кога навистина е жешко, летно време треба да се истушираш, да си апсолутно значи да не набројувам. Водата во Неготино апсолутно ја нема, за која што треба да дискутираме дали е загадена или не е загадена. Така, прво треба да имаме, па потоа нели да видиме дали е чиста. После треба да дискутираме дали е загадена или е за пиење или не е за пиење. Постојат институции кај кои што нели треба микробиолошката состојба на водата да се испита и да се види дали е за пиење или не. И што толкова маса на народ, деца, нели, ја конзумираат. Да се малку свртиме во генерална смисла што се работи за... Марија, нешто да ве прашам. Неготино е веднаш до Кавадарци. Еве, првиот слушател го спомена примерот и секојаш кој ќе се поминува на вечеро таму имате еден огнен рит за кој што се гледа дека не случајно, односно не е само огнен рит, туку предпоставувам дека многу поголем загадувач отколку што
не знам чини добро на градот. Како вие ги чувствувате тие последици? Имате ли последици воопшто во Неготино? Па како нема, да ти кажам, Весна, еве сега си давам за право да не ти перфирам, да ти кажам дека во Неготино, во последните две години, статистички, сега не ме држите многу за збор минус плюс, нели? Статистички податоци говорат дека заболувањето од канцер е на многу високо ниво, може да се каже дека во Македонија тука скоро трето место го зема Македонија. Овај Неготино, пардон. Затоа што на вистина се направија некои неиспитани елементи се фрлаа во Криволак. Тука негде како и овие брдата криволачки кои што се полигоните, се фрла некој радиоактивен материјал на неиспитани елементи, таму се закопува, буквално не се фрла, меѓутоа се закопува и после тоа пак се затрупува со земја и се посадува со борчиња. Така, тоа за жал во Македонија не успеа да се докаже, беше само еден недокажен скандал. Така, не може да се докаже, меѓутоа јас не го зборувам тоа тек така, и мене ми е информацијата добиена од прва рака, и што на вистина очевидци го кажуваат тоа. Неготино и Неготинска општина е многу мала, за да некои работи се скријат, поготово овие работи кои што на вистина му штетат на граѓаните на општина Неготино. Марија, доколку имате уште нешто? Или завршите? Еве, јас би кажала малку, само би се осврнала на тоа, на загадувањето. Било тоа аерозагадување, било од вода, било, нели, од земја. Во секој случај, да не должа многу, човекот е втој основниот фактор за загадување на сите трие, на сите трие три позиции во кои што живее, диши и се снаоѓа македонскиот народ. Апсолутно немаме институција која ќе се грижи и која ќе, како што има казни за неврзан појас во автомобил, така треба да има казни за сите штетни материи што се фрлаат на земјата, на почвата на Македонија. Так. Јас мислам дека тоа би требало во најскоро време да се регулира. Благодарам, Марија. Благодарам и на вас и пријатно. Убав ден до вас. Ја само еден мал поглед на оно што се пишува на четвели. Колку воздух прочистува едно дрво? 20 годишно наспроти едно лале, било која боја, оние кои коце ги садиде. И вели, понатаму може најпрво да се зборува за серијата експерименти од не така далечното ни минато со нагласок на поуките кои се уште не се извлечени. Типичен пример за Скопје, цементара, Охис, железара и сите нејзини антиеколошки кампањи. Во Прага, например, водата е поскапа од пивото флаширана од име или натаму. Една од забелешките овде на чет. Цитирање од закон джабе и во устав е ставено, но кој спроведува она кој е должен, сигурно не. Убаво не подсети слушателот всушност дека уставно право е на секој човек да има чиста околина, т.е. да диши чист воздух. И уште едно меѓу новите човекови права кои се вбројени последните години е правото на чиста животна средина и да биде информиран, меѓу другото, да добива информации за чистата животна средина. Дали Македонија го има тоа? Всушност, ево, од вашето искуство, вие рековте дека со години се занимавате со оваа работа. Јас би се надоврзал на предходната слушателка. Да? Во однос на тоа што го кажа, во смисла дека воопшто немаат вода, а каму ли да испитуваат водата. И ние во нашите, значи, да кажем, истражување предходно, ние знаевме дека воздухот е загаден, тоа се гледа со гол око. Меѓутоа, за да тоа го докажеме, треба да има мерни станици. Ние, баш нашата поидовна точка беше поставување на такви мерни станици. Во Битоле има две мерни станици, од кои едната работи, а другата веќе 2,5 години не работи, не ни покажува буквално никакви резултати. Дали намерно или случајно, тоа не знаеме. Меѓутоа, ние појдовме од таја точка. Значи, прво мораме да детектираме дали воздухот е воопшто загаден, иако знаеме дека е загаден, но нас ни треба докази за тоа. Иако едната мерна станица покажува, значи, преку целата година, енормно загадување. Значи, колку е тоа загадување што го имате од таа што работи, каде е поставено? Значи која станица не работи? Она едната станица, е поставена во индустријскиот дел на градот, а другата е во центарот. Таа е во центарот веќе подолго време не работи.
Таа што е во индустријскиот дел на градот повремено работи и покажува катастрофални резултати. Од 2004 година наамо, од 365 дена во годината, во просек, над 150 дена имаме загадување над нормалното со PM10 честици. А самиот закон кажува дека 35 дена, ако во годината, ако е загадувањето над нормалата, значи малце над нормалата, а не како во нашиот случај во Битово, тоа е веќе алармантна ситуација. Да, и општината и државата се должни да преземат мерки. Не само што се должни се да го известат населението, да преземе мерки ако не се во можност нешто да направат. Тоа никогаш до сега не е направено, за жал. Околу податоците во смисла на тоа загадување. Јас можам да кажам и денес и вчера, значи цел овој месец, само да се отвори на сајтот на Министерството за животна средина, кај што се читаат тие податоци за загадување на PM10, ќе видите дека катастрофално е, стварно е катастрофално. Ние имате ли податок за колку повеќе, за колку пати се зголемени тие суспендирани честички или PM10 како што ги викаат? Вака, можам да ви кажам. Дајте го. Стигнало, значи горна граница на PM10 честички е 50 мерни единици, тоа е максимално дозволена така, граница. Според закон. Во Битола, значи оваа година, неколку пати стигнало над 800, односно до 1000, можете да замислите што е тоа. На една трибина на која учествувавме, имаше еден експерт кој работи во општината, значи директно во општината, и тој стрикно каже, луѓе, ова повеќе нема смисла. Ова е катастрофално, ќе испумриме, ќе испоцркаме со овие зборови. Дајте превземете нешто затоа што ова веќе нема никаква логика повеќе ова да се турка така на мала врата и ние сме стварно загрижени за ова и мораме преку вакви емисии, преку трибини да ги известиме граѓаните. Да делуваат. Знаете што е интересно, во законот стои дека всушност граничните вредности на загадувањето ги пропишува министерот. Според тоа излегува дека некоја власт ќе донесе некој министер кој што ќе рече, а па добро, 800 вредноста, нели, би можела да биде добра и граница, нели, граница да биде. Меѓутоа европските вредности се не ги пропишува, мора малку да исправам, не ги пропишува министерот. Значи границата на загадување не ја пропишува министерот. Mm-hmm. Значи може да има повремени реакции на границата, но тоа се регулативи кои доаѓаат од некој правоќе. Да, апсолутно, меѓутоа тој го дава последниот збор во смисла на тоа е и покрето што ги гледа тие. Така, знаете што сега колегата Илија ти ви прочита, да речеме она што и слушателката од неготино се јави, нали, некои податоци за кои немаше веројатно конкретни податоци околу заболувањата канцерогени и така натаму, ние имаме некои пореони да речеме податоци кои Илија сигурно ќе ви ги прочита и ќе видите дека кој сака може што сака да пропишува и ние ќе го почитуваме. Ако резултатите имаат ефект и ќе го респектираме. Така. Ако овие резултати кои сега ќе ги слушате, ќе ги каже Илија, се такви какви што се тогаш, мислам дека нема. Не знам зашто зборуваме. Јасно. Ајде да вклучиме слушател кој што начекуваше малку повеќе на телефон. Добар ден. Добар ден, во програма сте? Од Скопје се јавувам. Повелете. Како е денеска во Скопје да ве прашам? Имате ли сонце? Извинете, ја да ви кажам, живам надвор од градот на периферијата, ведро е, сега го ја гледам насловата железара, што значи дека не е многу, како да ви кажам, нема смог многу. Дали ме разбирате, го гледам водно од оваа страна, и сам врво дан има облаци, што значи дека е чисто. Меѓутоа, некако темава со екологијава, со ова, да ви кажам, прво мезаголитска, бидејќи последно време, нешто нагло почна да се збори тоа за тоа, а не знам дали сме ние спремни, дали сме компетентни да ги докажеме сите тие факти што ги тврдиме, меѓутоа мислам дека поише ќе се направи фама и ќе се направат некои несакани ефекти. Мајте, нашите гости се обидуваат и ќе направат своје мерење, што овластена лабораторија за такво мерење го прави. Можете и да ви одговорат веднаш ако сакате. Добро, видете вака, јас сакам да поставам неколку теми, мислам, ќе една прашање на кои мислам дека ќе треба сите да размислуваме. Дали секогаш на подрачјето на просторите на Република Македонија воздухот бил чист и исправен? Ми ја ви тврдам дека не е. Ние да ги затвориме во Скопје, да кажеме сега, нели, оваа јавна кампања што беше, се затвори Макстил, меѓутоа повторно се покаже дека во Скопје има високи вредности на загаденост. Што значи не доаѓа во целото загадување од Макстил. Она што
Знаете што, никој не тврди дека е само од големите капацитети, туку се обраќа и градежништво, тоа експерти го рекле, значи не окажуваме јас и вие. Пазете, друго ми е зборот. Зборот ми беше дека претежно целиот проблем се фрли во индустријата, а треба да бидеме свесни да кажеме дека не можеме да ги затвориме сите фабрики и термоцентрали, нити во Битола да се затвори Битола термоцентралата, нити во Кичево да се затвори Осломец, затоа што тоа се и капацитети кои и значат на државата, му значат на народот. Меѓутоа, кај нас стана помодарска работа да сите се правиме стручњаци за екологија и ги занемаруваме другите битни работи, мислам, кои се составен дел на тоа. Еве, аз вече ќе зборам за цело, за делот околу Скопскиот, за Скопје. Нема да навлегувам во натрешноста, подеки сите си ги знаат проблемите. Али зашто никој не го отвори прашањето на урбанистичкиот хаос во државата што владее? Знаете, цело време, ете ги запнавне дека овој треба да стави филтри, дека тој загадува. Сите тврдат цементарата, вика, загадува, вика. Арно, ама тие објекти која беа градени на времето во Скопје, околу нив немаше куќи. Знаете, тоа беше празен простор. Вие не го знаете Скопје убаво, за да кажете. И железарата, речем, која била градена, била градена на периферијата на градот. Не, не, сето тоа е во ред, што значи сега? Луѓето се населија во околината, значи тоа е факт. Луѓето живеат таму и сега што правиме? Не, полека. Меѓутоа, веќе на работа ќе отвориме тема. На времето кога се давале гага бараки, на никого не му било важно утре дали ќе му чури таа железара у дворот. Бараките во железара се давани гага. После земјотресот. Сите имале очи и сите гледале дека тука ќе има објект кој што ќе загадува. Тоа совеста не ни работела. Секој денес ни проработе совеста. Втора, добро, бараки, кога почнаа луѓето да умираат, нормално дека ќе проработи совеста. Здравјето е во прашање, животот. Пазете, ќе го лоцираме проблемот околу цементарата. Кој дава сега урбанистички согласности горе на Ридот да се прават згради? Вие не ги давате, ја не ги давам. Ги дава општината. Кој ги купува тие станови што се горе? Не знам дали сте биле населба Припор, се вика таа населба, над цементарата. Кај што води право Чадот, тик што викате, сирите Чадот. Знаете, ако не сме од Скопје, не значи да не го знаеме Скопје сега. Ама да ме прашам, кој ги купува тие станови таму горе на Ридот? Оне што има пари. Ја не ги купувам, ја живам на контра, на северната страна од градот. Дали ме, значи, некој купува свесно, гледа, дека некој му чади, он купува таму, оди купува. Кој го тера со сила да купи? Кај му е совеста да размислува? Значи, знаете што? Премногу се даде аспектот на оваа дека само тие се криви. Криви сме сите ние. Затоа што никој не го отвори прашањето на урбанистичките хаоси во градот. Затоа што речеме, ако Скопје, ако градот стави забрана за доселување во градот, ќе се дигне револуција во државата, ќе речем вие тоа ги загрозувате граѓанските права. Зошто да не, ако може Лјубљана, може и Скопје. Јас сум за тоа. Па може, ама кога јас дискутирав дека во врска кога на ромите им забраним да твој интерес дека почитувајќи го злоупотребата на визопасешкиот режим, никој не веруваше дека ќе дадеме ситуација да сега имаме проблеми. Знаете што, урбанистите треба да бидат главни и да кажуваат дали еден град точно, може да оди ваму или таму, меѓутоа кој ги слуша? Кај нас се уште, пазете, кај нас се уште владе правилото клати врата зима и плата. Сите се прават сунчјаци само кога таму негде кај ќе седат и да се сликаат. Но никој не го дава предлогот да се забрани веќе, да кажеме, градењето во Скопје. Еве сега гледате, се зима, се гради тој сончев град што го викаат горе. Се гради кај што е чисти одел, не го градат доле, го градат кај што е горе. Таму ќе живеат тие што само продаваат магла, а не тие што живеат во маглата. Добро, интересна споредба направивте, односно компарација за... Тоа сакам да ви кажам, знаете зашто. Така, ајде да завршиме. Гостите сакаат да ви одговорат на неколку работи. Ако сакате, останете малку, па, еве, можете да влезете и во разговор со нив, посебно делот околу тоа кои сме ние, па да зборуваме за ова. Господине, ве поздравувам и многу ви благодарам што се вклучивте. Јас само ќе се земам за право да ви кажам оно што го прашав, и да ви одговорам на прашањето. Од нас никој не е конкретно експерт по оваа проблематика. Значи, ни јас, ни Илија, ни оние кои ја започнаа иницијативата. Ние започнавме за тоа што случајно или намерно дојдовме до едно истражување кое вели дека за прв пат кај нас мерењето на амбиенталниот воздух во државата е направено во 2004 година. Зошто е тоа е друга тема, кога ќе имаме друга можност на канал 77 ќе ви кажам.
Но сега само сакам да ви кажам, од кога прв пат кај нас е направена експертиза од стручни лица од надвор, тоа се вика Твинин проект, во Обштина Битола е тоа, единствено во Обштина Битола направен тој проект, да дојдат експерти да го испитаат воздухот и се што има во Пелагонисиот регион и доаѓаат до следните податоци. Дека од 2007 година до 2011, кога е завршена програмата, испитувањата покажуваат дека дозволено број на надминување на PM10 честичките кои се штетни за здравјето е 35 денови во годината. За сметка на тоа, 2007 година, мерната станица 1 и 2, ќе ви ги читам напоредно, 154 со 180 денови. Во 2008 160 со 148, 2009 93 со 171, 2010 102 со 140, и 2011 159 со 147. Значи никој одеднаш не смета дека е некаков експерт. Согласно резултатите кои сме ги виделе, некој требало да не извести дека е ваква ситуацијата и дека треба сите ние, значи не само индустријските капацитети, туку сите ние, јас како граѓанин и сите ние, да почнеме нешто да преземаме согласно препораките на експертите. Но, ако ние гледаме дека во 2011 сме го имале како резултатова, а во Битола, зборувам сега за Битола, за Скопје, не можам да зборувам, во Битола не се презело апсолутно ништо. Значи, кога ти речам апсолутно ништо, тоа значи апсолутно ништо. Дури во 2011, односно 2012 крајот, мерната станица веќе и не треба да покажува, сметаме, некакви податоци. Дали е тоа намерно или не, заради тоа ние сметавме дека треба некој од експертски од дел да речам некако да делува. Но... Ајде да го слушаме другиот слушател на линија. Добар ден. Во програма сте, повелете? Дали би можеле да го слушаме слушателот? Ало? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Љупчо се од Крината на Скопје, Обштина Илинден. Повелете, Љупчо. Би сакал да ја поздравам на тебе и сите што го слушат радио, гостите од Битола. Благодарам. Би кажал за загадувањето, јас живеам до рафинеријата на 100 метри далеко од нивната фабрика. Овде кај нас не загадува, тоа не веќе нас 30 години. Државата не презема скоро ништо. Да ти кажам наискрено, пред неколку години имаше некои протести тука, но тие што беа организаторите на протестите беа повикани кај грците тамо и дали им дадоа некои пари, не знам што, и тоа се стиша се. Па добро, ако не слушаат, нека се јават и ќе кажат зошто им пропадна обидот да реагираат. Не, дефинитивно тогаш доаѓаше и полицијата и се закануваше дека бензин и нафта мора да се изнесе од тука да се работи она. Селата што сме околу ние, сите сме околу рафинеријата. Изумреа луѓе, да ти кажам најскрено, млади луѓе, ќе чуеш само во некој од околните села дека починал некој што се викал здрав прав. Дечиња мали има многу респираторни заболувања. Се жалевме порано кога беше Социјалдемократскиот сојуз на власт. Доаѓаше еден инспектор од Кочани Серафимов, ако го слушај го поздравам човекот, доаѓаше неколку пати, правеше записници, но на тоа се заврши. Кога дојде ВМРО ДПМНЕ, истиот случај. Сега па не ми доаѓаат инспектори, фала Бог, и да ги викаш. А општината што вели, на пример, која ќе се обрати некој граѓанин? Не, општината е во добри односи со грците. Кога се направи новото модерно школо кај нас средно училиште, они подарија таму некои стари компјутери и клупи и столчиња за општината и на тоа се заврши. Они со нив се во многу добри односи. А да ве прашам, каква вода пиете? Морате да купувате флаширана или? Сега момент ќе ви кажам. Ние си имавме порано нешто хидрофор и сите си имавме дома. Секоја куќа во околните села Бујковци, Миладиновци, Текија, Делјадровци, Мршевци. Потоа во рафинерија, која неконтролирано имаше дефекти во фабриката, околните села ни ја загади водата. И потоа, со само допринос Миладиновци и Бујковци, си изградевме ние водовод. Сами. Без помош тогаш бевме газивава, таа општина не функционираше за нас тука конкретно. Така. И потоа взимавме вода од рафинерија. Водата се носи од Јорумбел, од Скопје, со цевковод и тие не ја наплаќаа водата. Еве ден денеска не ја наплаќаат, сега ја капа Илен да не ја наплаќа водата. Кај нас тука конкретно. А грците не ја даваат джабе водата на никого. Е, баш си сега актуелен спор има тука. Миладиновци плаќа, Бујковци, добар дел се склучија договори да се плаќа водата. Рафинерија Окта секој месец испраќа сметки на ЈКП Илинден и они ја наплаќаат после на граѓаните. Така. И тоа. Добро, добро, благодарам за придонесот. Само неколку работи овде што од... Да, од четни излегоа и се некаков придонес на она што ние го зборуваме. Вели, значи, вие сте оние кои пијат нафта, се мисли на слушателот што сега се јави. Вели, во Македонија нема таква организација како што видовме во Велес и се вика Чинам Вилазора.
се мисли на потегот што го направија Вилазора, па тужбите што ги има, што бара уставност, оценување на уставност и така натаму. Меѓутоа, мислам дека и вашата организација е прилично добра во тој дел, добро се движи. Би можеле да ни кажете нешто повеќе околу тоа, од она што го видов на Facebook, вашата група е прилично голема. Луѓето јавуваат за медицински отпад, за загадувањето комплетно, значи не се ограничувате само на амбиенталниот воздух. Значи, нашата иницијатива потекна токму од тоа, значи со реални проблеми. Ако немаше реален проблем, немаше да дојди до таква, да речам, популярност во наводници, затоа што на Facebook групата веќе 13.000 членови поддржуваат тоа што го правиме во моментот. Ние во меѓувреме прераснавме и во здружение, значи, кој што ќе се занимава со овие работи. Тоа прерасна затоа што ние јавно ги изјавивме некои податоци кои што кој да е, значи кој да е, кој било граѓанин ќе го засегне. Јас би сакал само да на кратко нешто само да прочитам, и то тие се релевантни податоци кои што се од Институтот за јавно здравје и се од во периодот од 2010 до 2012. Година. Зборуваме за податоци од Битола, така? Да. Не, овде ги имам за цела Република Македонија, но нас не фрапира податокот токму во пелагонискиот период. Значи ова е податок за малигни неоплазми во Република Македонија, и тоа е регистрирани неоплазми за водејноста на здравствена заштита на деца до 6 години по статистички региони во Република Македонија во 2012. Да, тоа е канцер, всушност, да разјасниме. Точно така, тоа е малигна неоплазма. Так. Во Република Македонија во 2012 имало 576 случаи на деца до 6 години, од кои во пелагонискиот регион се 222. Тоа е негде над 34%. Овој податок е, не знам како да го наречам, и стварно, која ги истражувавме, не наведе, ова мораме јавно да го кажеме, за некој да покрени некаква неодговорност, него да се трени во решавање на проблемот. Исто така, стигнавме до податок дека во 2012 година, природно движење во Република Македонија во 2012 година, број на живородени во Битола 974, број на умрени 1422. Тоа е минус 448 бројка. Нигде во Македонија, значи ни приближно нема ваков податок. На некои делови има огромен прираст, негде вакви негативни, но толку 448 за толкаво место, значи по глава на жител, е стварно енормно. Значи нешто се случува. Така, Лилија, да ви прошите само, пошто слушател се јави некаде од близината на Окта, така че имаме... Да, во Илинден, да. Имаме еден податок, колко е Илинден? Имаме еден податок, тоа е една лабораторија лиценцирана, која што во 2011 година била ангажирана од Министерството за животна средина да направи испитување на тешки метали кај 43 од нив регистрирани загадувачи. Некој свој виден катастар, како што рековме, така, на загадувачи. Нешто така, во таа смисла. Тука се наведени во овој документ 43 загадувачи и мерени се тешки метали: олово, кадмиум, жива, арсен и никел. На прво место е Елемрек Битола. Значи, убедливо. Нема ни една споредба. Што се однесува до Окта, сакам да на слушателот претходно да му кажам според овие податоци. Никелот. Окта е, само да кажам, на кое место за загадување? На загадувачи? За никел. Значи, зборам за никел. 1383 килограми тоа е годишно ниво испушта Окта. И тоа е врв. Значи, нема никој приближно. Зборам за никел. За никелот. А што се несува до другите, за олово, за кадмиум, за жива и арсен, Рек Битола е веќе, не знам, пред сите. Така. Само уште да го резимираме. Да, тоа, па да одиме со слушателот што значи, на чекува. Што тоа значи? Тоа значи дека ние буквално не бараме ништо ново. Само прашуваме зошто кога некој дошол до овие податоци не сторил ништо согласно законот. Зошто? Зошто? Мислам, никој не бара од никого... Ке го чуеме министерот подоцна што вели во однос на РЕК. Имаме еден дел кој што зборува кога воопшто ќе се покрене нешто за РЕК. Но прво слушателот. Добар ден. Да го чуеме слушателот во програма се? Ало? Повелете. Добар ден, Весне. Петар Христовски, Пепи Балјаревски. Добар ден, Пепи. Од кој дел на Скопје ни се јавувате? Ајде да расчистиме и каков ви е воздухот денеска. Така.
Прво поздрав до моите земјаци по татко, после земјата што живеам 3 години, со групата Скромни, со Славе, Кире Костов, од фамилијата Балярев. Ви благодариме, поздрав. Чакам, по старите ме знаат. Многу убави години су поминал таму 3. Е, овака, што е проблема? Многу кратко и јасно, многу јасно. Во штат нема Скопје. Јас сум работел во Железара, јас сум од МТВ, од Звезда, после 2 години во Железара, ништо немаше. Ни мачки од джабе го затворија и све. Што е проблемот? Градење е многу, во штат нема, водно нема, провев нема, котлина смениме. До некој ден, некое време, тие сите градви ќе ги преместат или ќе ги рушат, ти спомениците. Да се направи во штат, да се направи да има провев, да има водно, да не се гради. Уште ке се гради, и оваа година така слушам. Е многу лошо. Дали се согласувате, господа земјаци, со мене? Па јас сигурно дека ќе се согласам за Скопје, иако велам, нели, Битола е такво подрече, но мора да знаеме дека пред да почекаме провевот да си го стори своето, ние треба да не ја одмагаме на природата и да не ја презагадуваме. Знаете, Битола нема таков проблем со такви граби и слично, иако е Битола малку поспоено, да речем, урбана средина, но ако ние во воздухот, и мислам, не обвинуваме никој посебно, и ние почнувајќи од себе, ако ние го загадуваме воздухот, природата нема да биде толку модна. Пепи, ви одговара Рамко на чет, вели епа Скопје, не сакате се да биде кај вас, сакате секоја амбасада, министерство, секоја поважна јавна установа да е таму, сите најдобри болници се таму, сакате да сте најголем чалам во земјава, сакате сите пари да ви се трошат во Скопје и не сакате луѓето да од останатите градови да ви доаѓаат и ви пречи тоа што сакаат да живеат таму. Епа, ако веќе сте прифатиле вашиот град да биде циркус, тогаш прифатете реалноста дека многу луѓе ќе посакаат да ви бидат гости и да уживаат во циркусијадата, па секој се бори за нешто подобро. Разберете дека исто како што луѓето од надвор ви посакуваат, ви пречат на вас и постојано ги зборувате дека ви го преполнија градот поради нив, тоест поради зголемениот проток на луѓе, е зголемена загаденоста, е исто така и вие им пречите на луѓето, како секој викенд ги преплавувате Охрид, Мавро, викенд на селбите, преку глава ми е, вели, на сите радио и ТВ станица да слушам Скопјани кои се жалат од сите останати, а никогаш не си покажале со прст кон самите себе и кон самите Скопјани. Ова не се однесува, Пепи, на вас, знам дека вие сте само критичен во тој дел, меѓутоа еве одговор на оние кои што велат дека ни го преполнија Скопје. Епа, све е стајано тука, сите министерство се може да си убитува, може Прилеп, може Охрид, може... Добро, секоја земја има административен центар, тоа е факт, тоа е... Морам да те поздравам, земјаче, и да ти кажам дека ние се занимаваме со чистота на амбиенталниот воздух, но веруеме дека до нас полека стигнуваат реакции од луѓе кои велат дека Битола, оној конзулски град во кој кажавте вие дека се делате, полека и конзулатите се повлекуваат во Скопје. Верувам дека тоа не е случајно, но за таа проблематика ние не сме надлежни, но ете, аналогно на ова што го кажа водителката, сакам да ви кажам дека сите градови во Македонија почнуваат да стануваат едно мало паланче или некоја си населена заедница која ќе служи некому. За жал, законот за децентрализација само е веројатно на хартија, како и сите други правила кои ги имаме тука. Да, за жал. Епи, благодарам за јавувањето, доколку немате уште нешто? Поздрав, до слушање до вас. Да го вклучиме и следниот слушател пред да одиме со неколку интересни работи врзани овде и презентирани на чет. Добар ден. Од Битола се јавувам. Поздрав. Повелете. За секоја пофалба се. Жалосно е што нема повеќе здружение или организации од Битола за да се загрижат за воздухот, амбиенталниот воздух. Живеам во Битола на едно повисоко место. Е сега, кога на Савајле ќе станете и кога ќе видите од рек дека течи река, а река Отров течи на кај Битола. Најголемите, најповеќе моментално болни од канцер се од Битола. Јас имав случај такви, добро да не сега приватни работи. И дечките знаат, кога одат вработените од рек Битола на преглед, тие имат задолжително на 2-3 месеци, ми се чини, прегледи. Забрането му е во медицински центар да му се кажи дали има заболување на белите дробови или не. Значи сите излегват дека се во ред. А ја предпоставувам и гарантирам дека барем 50% имат проблем.
Дај Боже да е тој процентот. Верувам дека нема, дај Боже. Ако не е и поголем. Значи, ако не е и поголем. Тоа значи дека и лекарите ги кршат оние правила кои што важат при еден таков преглед, бидејќи се знае за кое работно место кои прегледи треба да се извршат. Спирометрија е задолжителна, тоа е еден првот кој се тргнува, да. Додека од болница не трни да се кажи колку е заболеноста, ние се што правиме џабе пееме. Се сложувам. Се согласуваме, да. Јас само би те поздравил, би ти заблагодарил, иако само сакам да им кажам на сите други битолчани знаат, веројатно колку знаат и не знаат, не знам сите, но знаат повеќето. Трагедијата е навистина чудна. Не треба ние да се правиме нешто многу паметни, ниту да читаме закони тука, ниту некои резултати кои сега ги носиме со нас. Буквално ефектот, повратниот ефект ни кажува во која ситуација се наоѓа Пелагорискиот регион. Зошто е тоа така? Навистина е трагедија да се зборува на таа тема. Навистина е трагично. Така. Добро ви благодарам за јавувањето. Ајде да го чуеме следниот слушател, па да слушнеме што има министерот да каже во однос на регбитоа. Добар ден, во програма сте? Ало? Повелете, ве слушаме. Јас се јавувам фактички за емисијата стадион. Во емисијата стадион сте, тука ве слушаме сите, па и ве гледаме. Еве, јас ги поздравам и оние кои што не гледаат преку нашиот вебсайт, kanal77.com.mk, веќе четврто издание во видео. Повелете. Јас сум може би од тие што ве гледаат, но со закаснување. Независно, тоа што го слушам до тука, забележувам дека слушателите може би малку без да сакаат да се отстранува од темата. Би сакал само да ги, еден вид, да ги повикам сите слушатели во моментот и сите кои што го следат тоа, да размислам на темата на организацијата на двата господа што ви гостуваат во моментот. Во која смисла? Тоа е прв и може би најдобар пример до тука на свесност за тој проблем. Овој проблем не е нешто кое што се случи сега, пред една седмица. Секако многу време до тука бил како проблем. Но ова е прв случај така организирано, така, да речем, граѓански и така разумно поставена, дежам, поставена нека спротивност на тој проблем. Благодарам. Едно прашање имам за господата е тоа да образложат и да кажат каков е нивниот план да ова организација земи поголем замов и дојде до некое фактичко реално решение. Значи, што може да се направи, да? Значи, ти благодарам многу. Што може да се каков е планот, која е нивната замисла? Значи, да не стане ова една од поредните општи приказки во Македонија. Така. Како е планот до реално решение? Сакам да им се долови на сите граѓани да има пред себе на слика, представа, дека ова на крајот на денот навистина може да роди со решение. А не да биде само една од поредните, да речем такви некои, значи, суматохи кратки, кои што, так, ете, во моментот на страст се развили и после тоа сите ги заборавили. Како што, за жал, сведоци сме на такви. Го следам проблемот и гледам дека тоа им го прават на луѓево. Значи, направи ја протест да гранатаму и штама после тоа. Ништо. Добро, ви благодарам за јавувањето, да им дадеме простор да одговорат, повелете. Значи, нема да биде ова, како вели, движење од страст. Така, значи многу ти благодарам за прашањето, бидејќи верувам, сакав ние тоа на крај како едно резиме да го кажеме, но вака, ова што сега го правиме беше едно плод на едно истражување повеќе од година и пол, скоро две, поинтензивно беше од пред 5-6 месеци. Овие два месеци сето тоа излезе некако во јавност, за да видиме која е поддршката и која е свесноста на народот. Гледаме дека народот има навистина голема свесност од X причини, замолчувал ја наведнувал главата, сметал дека е немоќен и така натаму, дека човекот секој кој имал свет за ова, како единка, сметал дека е немоќен. Прашавте и претходниот гледач од Битола, праша и повика на свесност и така натаму, вклученост на сите други зелени организации и така натаму, и така натаму. Значи, ние од првиот почеток до ден денес и додека ќе постоиме, а се надам ќе постоиме додека сме живи, алармираме и кажуваме, односно апелираме. Ние сме буквално не експерти од оваа област. Ние
со помош на некои експерти доаѓавме до резултати, односно до податоци. И ние ги повикуваме јавно сите експерти, буквално сите експерти во граѓанскиот опсек. Значи, Сдружение на граѓани во кои има, во чии редови се експерти од екологија, заштита на животната средина, канцеларија имаме, буквално без никаква суета. Ние ќе се повлечиме во цела работа на оние кои си ја знаат работата повеќе од нас. Ние бевме и сакаме да останеме само оние луѓе кои ќе повикаат, дајте луѓе да се свестиме сите заедно. Бидејќи ако се сеќавате, водителката спомна за организацијата во Велес, односно некој од слушателите. Да, значи, јас навистина ние ја поздравивме и се уште ја поздравуваме нивната иницијатива, бидејќи навистина тие беа некои предводници. Но немој да заборавиме дека на протестот, последниот протест, бидејќи тоа беше протест од повеќе години во Велес, на последниот протест градоначалникот начело со сите советници и граѓани излезе надвор и рече: луѓе, дајте да не бидеме деструктивни, да бидеме продуктивни, да прекинеме со ово уништување на природата. Значи ние ништо не сакаме да се случи во негативна смисла. Да, но што направи градоначалникот во меѓувреме? Рековме многу ингеренции има општината. Значи кај нас за жал на вистина, јас го повикувам и од оваа можност, доколку слуша и доколку некој негов слуша. Значи ние првото конкретно барање беше до градоначалникот и до советот, не прими советот, градоначалникот не прими, прекрасно, и ние мислевме супер. Значи ќе наидеме на одлична комуникација и градоначалникот конечно ќе почне да ги реализира сите мерки кои ги представувале пред него од советот. Но за жал тука заврши се. До ден денеска, иако имаме неколку барања поднесено, градоначалникот се уште не сака да не прими. Нормално, не сакаме да се припишеме некоја важност дека тој мора нас да не прими. Но не мора нас. Нека ги сослуша експертите кои веќе ги сослушал и само нека почне да го применува она што. Илија, имате ли притисоци до сега, барем од времето кога делувате од некого дека треба да престанете, дека не треба да протестирате, дека не е добро за општината? Не. Морам да кажам искрено дека немаме до сега такви притисоци. Во смисла некој да ни се заканува или такви некои работи. Меѓутоа, притисоците доаѓаат од самите граѓани. Некои се позитивни, некои негативни. Кога ја почнавме оваа иницијатива, иницијатива, и меѓу нас, значи меѓу најблиските, веле, кај одите деца, немојте да се зафаќате со овој проблем. Овој проблем никој до сега не успел да го изнесе на површина. Меѓутоа, ние цврсто решени со податоците кои ги имавме дека ќе ги заинтересираме граѓаните. Го сторивме тоа, го направивме тоа. За два месеци организиравме неколку средби, пресови и на крај, на 4 ноември, на денот на празникот на Битола, денот на ослободувањето, организиравме еден протест, но, мирен, морам да ги поздравам сите кои беа на тој протест. Значи, фамилиарни, со деца, со стварно луѓе кои што беа засегнати за овој проблем. И направивме еден протест на кој што излега повеќе од 3000 граѓани, што во Битола не верувам дека се случило некоја граѓански иницијатива. Да ги читав реакциите веднаш после протестот на социјалните мрежи, главно тоа, Скопје не реагираа дека ако Битола може, зашто да не може Скопје, треба дупло повеќе. Тоа покажува само едно, дека граѓаните се уште се свесни. Се уште има свест кај граѓаните кога се работи за здравјето. Значи тоа е, како што реков ти вие, правото на чист воздух е загарантирано уставно право. И човеково, основно човеково право, признато и во меѓународни конвенции. Ако тука се плашиме да го искажиме својот револт, тогаш не знам зошто постоиме. Так, добро, да го вклучиме слушателот кој што не очекува и мислам дека треба да го слушнеме интервјуто. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ајде, уште еден поздрав од Битола. Посебно поздрав до двајцата гости, од кој што се едниот го знам од дете мало за Иле, поздрав за Иле Балто. И со тоа што го познам од мал, имам многу поверење во него, во она што тој го рал, познавајќи го дека потекнува да има исклучително честна фамилија. Но ти знаеш како е во Битола, е многу битно да имаш поверење. Да е дете од фамилија, нели? Како? Да е дете од фамилија. Не е дете само од фамилија, па и тоа да, и тоа да, меѓутоа она што ти го кажа да имаш поверење дека е тоа така. Так. И јас сега за сега на вистина ја поздравувам оваа иницијатива, посебно што сум јас голем љубител на природата и посебно на тој чист воздух. Ево сега следувам баш од неолите, би тоа не знаат како, и не може да одолам да не сеам. И ви поздравам за иницијативата. Многу фала. Меѓутоа, нешто како, одамна си изгубени во оваа држава тие норми на нормално, да речем, живење. Спомна и другите, тука ги спомна Железара, Усе, кога шо во некој безумие, да речем, без да ги вредам тогашните моќници, ги напикали сите тие
да я пикаме тази тежка индустрия около главния град. Може да и тие в свое време имали някой свой став, да че види по-близко сетото под да транспорт или било как. И до сега да ни поставиш оле сите норми е много тежко. А аз имам в водата си във държение големо поверение все до ове момент, дори на осетам дека на нивке се залепи некоја партија. Ако се залепи некоја партија, било која да е, иако сум јас од ВМРО да помрам, ако се залепи за ова нивна инициатива, тогаш нема ништо од сетото. Затоа што ова сето тие, јас како го замислам, тие треба да направат еден свој план, една своја анализа, со која ќе ја понудат, ако се битол, нека се битолчени. И нека ја земи за рака таа инициатива, било која партија што сака да биде власт. Иначе, од ова нема да биде ништо. Сосема се. Да, Битолчане, загатнавте едно многу суштинско прашање, во многу движења, во многу граѓански организации влегува политиката и за жал се застанува тука, се фаќа страна и толку. Довербата од граѓаните. Гледаш дека веќе власта реагира. Реагира првата реакција која пратите добро е со укинувањето на половните возила. Сега дилемата е дали ќе се вози или не. Значи првиот одговор е тој. Значи сите Битолчани сакат и цел сите во Македонија сакат да имаме чист воздух, меѓутоа да не биде тоа на цената нивна. Така. Да грбо нивни поминат. Ево ти кажам јас дека јас легвам на долу сега, ни шума, и знаеш како се сече шумата. Безмилосно. И секој кој ќе опраша што ми ќе трча, да не имам дрва или дома што да прам, морам да се снајдам. Значи што ќе направим? Ево градоначалникот и да ја поправи, да ќе ја поправи, поќе сигурно дека ќе ја поправи таа медна станица и ќе покажи на пример сега во хипотетички дека најголемото загадување потекнува од начинот на нашето живење, односно од колите стари и начинот на ложење во зимскиот период. Битолчане, тука некој на чет вели дека лажат оние кои што велат дека е само од сообраќајот, дека е само од сообраќајот. Ево јас имам комшија тука што упорно и ја пали печката со стари патики, стари регали, стари крвенци, се искрши човек. Смрди корни од собајли. И сега ќе мрдиш, а да човек ќе направи, не уѓај тука, ќе направи, вели, немам пари. Ќе направи, немам за други работи пари. Значи, се врти околу тие пусти пари. Значи, во време кога народа се бори со сметки, се бори со фрижидеро, сега, колко е да звучи во дека треба чист воздух, меѓутоа му треба и... Така е. Му треба и храна, како да речеме, храна за пристојно живење. Ова е затоа што ова исто пинг-понг муаве со здравата храна што Груевски е промовира. Ние сите знаеме дека Ајвар е штетен, а што да ерат друга луѓе, освен Ајвар и Ма ќе ви се наодат од партијата, зошто вака зборувате денеска? Ќе ви се наодат од партијата? Ние сега, јас ти кажам, мала шега, меѓутоа, овие се реално, овие се граѓански иницијативи. Јас говорам сега како градини на Битол. Оти треба јас да прошетам ли широк сокак, како јас сега да бранам круто нешто што не е така. Секој чест. Добро во ред, ви благодарам за јавувањето. Неколку интересни работи наметна нашиот. Добра прошетка му посекуваме. Нашиот слушател. Така. Прошетка во природа. Овде некој на чет вели. Мајката природа секогаш враќа без оглед. Благодарам поен за ставот што го има околу нашето здружение и нашите активности на слушателот и како што тој посочи. Ќе ве поддржувам се додека не се прилепите кон некоја политичка партија. Или не се прилепи некој за вас, или некој. Значи, ние од самиот старт. Не знам колку пати, милион пати, на сите пресови, на сите наши појавувања. Првиот наш разговор мојот беше дека ние се оградуваме од секакви политички. Значи, дали влијанија, дали иконографија или и на самиот протест. Значи, ние имавме изнаемено наши редари, значи, односно, и имавме посочено секој оној кој што мисли да прави од ова некаква политички маркетинг, односно да покажи некаков политички знак, ќе биде остран. Значи, и се исполна, фаламе на сите битолчани, што протестот не беше никако обоен. И на последниот прес, значи, пред неколку дена на едно локалните телевизии, околу ова прашање за прилепувањето околу политичките партии, ние јавно кажавме за последен пат. Значи, доста беше на секој наш разговор и истап во јавноста да кажуваме дека не сме никакви политички привезоци.
и кажавме дека од сега на секое прашање тоа ќе го сметаме за мртов разговор. Така, овде некој на чат не пишува, урбаната мафија е проблем, се угушија градовите од високи блокови на згради, капиштат зводно, како пример во Скопје, кисела вода, сега и аеродром, се уништија струењата на воздухот меѓу Скопска, Црнагора и водно. Истото се случува и во Тетово, во 70-тите и 80-тите години железара, цементара, Охис, Купром и така натаму работеа со полна пареа, возила да немаа екомотори и катализатори. Па не беше вака гнасно како сега. Инаку да додадеме дека суспендираните честички кои влегуваат во организмот и остануваат таму со години може ништо да не направат. Меѓутоа им требаат години за да предизвикат мутација и практично да дојде до најгол, канцер. Тоа е најголемиот проблем. Тоа е најголемиот проблем. Значи, данокот од 70-тите и 80-тите години, всушност некој од нас може би ќе има... Знаете што, овој став мора да ви го кажем. Уште еднаш, значи, околу политиката рековме. Од сега, кои да не прашате, речеме, ова е за нас мртов разговор. Нема потреба да разговараме околу политичките процеси. Но, околу прашањето што ви го поставуваат на чет, односно, состојбата, фактичка, да, размислување. Размислувањето, само едно ќе кажеме. Ние, почнувајќи од себе и од сите они кои ги познавам, мора еднаш за секогаш да знаеме дека виновник за ова што ни се случува сум јас. Значи, дали директно или индиректно, ако јас не загадувам или ако загадувам многу малку, да се потрудам да не го правам тоа и да ја кренам еднаш за секогаш главата малку горе. Бидејќи нашите глави се веќе толку долу, толку ниско, бидејќи имаме потреба да размислуваме како да екзистираме во ова општество. Значи, зборувам со некој ги познавам. Значи, ние треба еднаш да ја покренеме малку главата горе и да видиме почнувајќи од себе каде грешиме, зошто грешиме и како можеме да го поправиме тоа. И сите оние кои ни грешат и ни стојат на патот, зборувам за суштествените уставно загарантирани проблеми, една се секогаш да им речеме, ве молиме, немојте повеќе вам. Ме подсетивте на една мисла од оваа недела што ја прочита. Вели, ако сметате дека сте многу ситен како единка, замислете што прават комарците кои ќе се најдете во соба со еден комарци. Така, малку да направиме една дигресија, би рекла. Значи, само да подсетам, Душко Груевски и Илија Балтовски од Битолското движење, односно веќе Сдруженија за нас се работи, се наши гости денеска. Зборуваме за загадувањето, не само во Битола, воопшто за загадувањето. Да, одиме со слушателот и мислам дека би било ред да го слушнеме интервјуто, односно да го слушнеме размислувањето на министерот за екологија. Добар ден, во програма сте? Повелете? Па јас извинувам, преска ме прекинавте, не се доискажав, ја просто сакав да се доискажав, па гостите да... Скопјанецот, да, повелете. Да, Скопјанецот. Значи, во меѓувреме ви стигна еден одговор, добро што се јавивте, вели, јас од центар не можам да го видам водно, а не пак ви од Радишани, така ви напиша некој. Па нека искочат и од центар од Радишани, дека дојдат у Радишани да живат и ќе го видат све. А сега ви ако сакате да се шетате пешки и да живеете во центар и да се правите дека се чуе. Сите сакаат во центар, нели? Како велат, помалку пари за транспорт и нели во центар сте? Да, ама јас се вери ќе ви кажам една работа. Јас имам една девиза, нади колеги, пријатели, викам што ја првам вие дишите затоа што воздухот од малку беше на гора оди према центарот. Тоа ми тоа така. А преска, значи зборот ми беше околу глобалното разговарање за екологијата, но и носи контрапродукти. Дали ме разбирате? Ја разбирам дека е проблем тоа. Меѓутоа, би требало сите невладини организации, па и гостите ваши, да заговараат дека нови урбанистички целини треба да се прават околу градовите. Значи, луѓето да се советуваат да се дислоцираат од центарот од некои зони. Затоа што вие не можете да затворите комплетно, да кажеме, железара, цементара или онакото. Меѓутоа, треба да бегате од нив. Значи, не, во случајот со Битола тоа не е можно, ќе треба во Новаци да живеат, таму е рек, на пример. Па зашто да не? Па зашто да не? Зашто да не? Што ми фали мене што живеам на периферијата од градот? Дали ме разбирате? Значи, првично би требало така да се апелира. Зашто еве видете што се случи во Скопје и во накото. Во Скопје се дигне една кампања околу тој загаден воздух и прво што прави владата ќе го забрани, ќе ги забрани регистрацијата на возилата постари од 2000-та година кога се тие главните виновници за загадувањето во Скопје. Ако се главните продуктивна мерка за граѓаните. Не по мене непромислена, избрзана реакција, меѓутоа ете тие кампањи што ни прават. Ние се, значи, треба да го гледаме и стандардот на граѓаните, треба да гледаме и све и средината кај што се живе. Значи, прво би требало сите организации што се бават со оваа работа околу екологијата, би требало да промовираат живот во здрави средини, каде што ќе се задолжат надлежните власти, дека во тие или околу тие средини не сме да дозволуваат да се градат индустријски објекти. Што е направено во минатото е направено. Ние треба да водиме сметка на иднината. Еве рече ме са владата дала концесии таму во Источна Македонија, некои рудници треба да се одварат. Кај ќе се топи таа руда, да ме прашам? Па значи во некои индустријски објекти што се
веќе актуализирани што има од минатото. Вие не можете да забраните стопанството да работи. Меѓутоа, може да ги советувате граѓаните или владата да носи зони каде што ќе се живее, а нема да се да се живее во загаденост. Еве, чумери, ја еднаш 99-та година бев у Словенија, така, на пропатување. Мене што ми се допадна? Мене ми се допадна што сите претежно живеат околу градовите, никој не живее во центрот, или преска спомнавте Љубљана. Ембарго за населување, толку е капацитетот на градот, со здравје пријатно, нема љутиш, секој ќе си го бара чајзо на некое друго место. Вие Скопје земете го, во Скопје собраќениците се изградени од 63-та година, 70-та година, а сега само се врши надградба на старите веќе постоечки згради кои се рушат, а се прават нови катни повисоки. Сето тоа се знае дека е за профит, не водејќи сметка за животот на граѓаните еднаквото. Е, тие такви работи треба да се дигне кампањата, да се престане, да се гледа све преку парите, преку интересот. Бидејќи, вие и си кој сака нека каже, не можете да ги затворите објектите, затоа што се тие големи играчи се знае денеска договори во четири очи, па толеранција, джиджи, миджи, ваму, таму, она. Знаете како иде таа работа, мала пажа и останато, значи, тоа не можете да го сопрете, меѓутоа би требало овие невладени организации што ете така кажуваат и на крај крајва да пропагираат тоа, и на крај крајва една работа треба да сватиме. Нас ние последиците од 99-та година од дружењето со нашите пријатели од НАТО ќе не кошта, и тоа ќе треба да го, ние можеби ќе го плакаме веќе долгот, али тоа треба јавно да им го кажеме дека сепак они треба да, за тоа што ни го направија 99-та година, треба да ни вратат, бидејќи воздухот нема граници. Ако вие можете да затворите некој простор во 4 зида, не можете воздухот да го затворите, тој се движи. Јас ќе ви кажам еден пример, дека последиците кога се случи Чернобил, се осети и во Македонија. Меѓутоа, никој не да спомне за тоа дека имаше некои случаеви кога се јавиа некои аномалии, кај некои, да кажеме, бебиња или на почвата се јавиа, значи сепак вие воздухот не можете да го затворите. Ние можеме да се направиме овде како сакате, да забраниме и фабрики да работат и катализатори да се јаме на возилата, меѓутоа сепак нешто од надвор ќе ни дојде, а тоа од надвор многу ќе не кошта. Но и ние ќе извеземе. Добро, да завршиме уште малку, готово? Оти слушателите, односно нашите гости овде би сакале да ви одговорат, бидејќи неколку работи загатнавте, значи улогата на невладиниот сектор, за загадувањето што го добиваме надвор, да не зборуваме за она што ние го испорачуваме, факт е дека трансграничното загадување е нешто на кој не може да му се стави граници, да му кажеш еве до тука и не може после натаму. Значи ние на Грција одреки им спраќаме, меѓутоа од другата страна пак на од спротивна страна има еден куп такви како рек. Колку постројки има таму? 6-7? Има повеќе. Вака сега мора на господин нели да му се заблагодариме. Иако добив печаток дека веројатно предлогот на господинот е да зруженијата на граѓани не креваат некој или не создадат некоја конфузија, ако така го разбрав меѓу народот, и кажувајќи што се случува во воздухот. Јас мора да го познавам и да му кажам дека некои експерти кои работат на оваа проблематика, во очувајќи го тоа, кажале дека постојат краткорочни, средноручни и долгорочни мерки кои треба да се преземат. Но ни еднаш ќе го замолам, значи и него и секој друг кој понадаму ќе се јави, или воопшто надвор од оваа емисија ќе разговара на оваа тема. Ве замолувам, значи, нашата иницијатива, нашето граѓанско сдружение, а верувам и сите други, буквално не сме контрапродуктивни, ниту сакаме било каква контрапродуктивност. Ние сме афирмативни, во смисла, јас, мојата сопруга и моите пријатели, многу од нас, да речам, многу од нив, немаат работно место. Ние замолуваме, ако може, еве, јавно апелираме, ако може, владата да отвори уште една електрана во Битола. Да се вработат уште не две, уште 5000 луѓе. Значи, ги замолувам. Прв, јас ќе, со моето семејство, ќе поднесеме барање за да се вработиме тамо. Значи, замолувам. Но, се додека се почитуваат мерките согласно законот, согласно програмите, значи она што треба да се направи за заштита на животна средина, да се почитува. А дај Боже, не еден рек, не еден, 4 нека се отворат. Како што има и во Грција. Дај Боже, значи, дај Боже, тоа е бенефит за народот. Значи, ќе го замолам господинот кој се јави и другите. Ни еднаш не сакаме да кажеме дека треба да се затвори Макстил, дека треба да се затвори Југохром, дека треба да се затвори Рек, дека треба да се затвори било кој капацитет во Битола. Дај Боже, ве молам, доаѓете и отварајте капацитети во Битола. Да се вработуваат, да не заминуваат од градот, бидејќи податоците се катастрофални. Ние сакаме да си останеме во Битола. Ние не сакаме да го натрупаме Скопје, ниту било кое место. Но ве замолуваме, кога ќе
отварате некој капацитет, мислете на нашето здравје. Јас верувам дека ни треба средствата кои треба да ги добиваме на име плата, но немојте по, на сметка на смртност. На животот. Значи, ве молам, има стандарди. И тоа тие стандарди, замислете сега кога зборуваме конкретно за РЕК. Во 2007 година РЕК самиот, значи заедно со експерти, направил една студија и направил една анализа до која година колку средства треба да потроши за да ја заштити животната средина. И таму стои, го имаме тој податок, дека отприлика, не отприлика, него точно 3 милиони 912 000 евра се потребни во континуитет од 2007 до 2014 за да се запаза сите... А, имате ли податок дали нешто е вложено? Значи, од тоа, буквално по години е тоа, јас не го донесов тоа, ете, изумив е тоа да го донесем, буквално та да не претера може би некои си 10% се направени, но е нешто е интересно. Јас сакав и морав мене е тоа денеска да го кажем и кај вас. Шпекулации, значи одма ќе напоменам неколку пати дека ова се шпекулации, значи не се потврдени официјални податоци, но се вели дека РЕК Битола во моментот е премногу задолжен. Значи, она што ние го слушаме како податок шпекулативен пакт е повторен. Но се предпоставува, односно некои може би намерно или ненамерно вели дека му предстои некаква продажба на РЕК Битола во 2015 година. Што значи тоа во бројки? Тоа значи дека оние кои сега се таму вработени повеќе од 2.500, може би 3.000, не знам колку се, треба да се намалат за некаде 70%. Значи да останат од 700 до 1000 вработени. Ние ги молиме да не ги отпуштат луѓето. Дај Боже да вработат уште 2000. Значи ако е сметката на она што ние го бараме, заштита на животната средина, отпуштање од работни места, ве молиме немојте да го правите тоа. Но направете ги стандардите кои се пропишани кои вие сте. Ништо повеќе не бараме. Буква. Ајде да слушнеме што вели министерот Нурхан и Заири. Тој е од пред некој месец во ова министерство и беше прашан меѓу другото кога планира капацитетите како РЕК и како Осломај да влезат во таа еколошка заштита. Да го чуеме. Стадион. Околу енергетските фактори, т.е. РЕК Битола, Осломеј, кои не се хармонизирани со оперативниот план, меѓутоа со Законот за животна средина, тие треба да се хармонизират до 2017. Така што според тоа, ние тоа го следиме, така што ние во постојан контакт сме со градот Скопје, па и со другите градоначалници, за да можат да изготват план за своите општина, за својата општина, за својот, за атарот на општината, за да можат во следниот период кој доаѓа да се хармонизират и да бидат будни, како што има неколку начина, кој тип и по деновите на загаденоста има што тие треба да превземат. Има неколку методи што ние ги разговараме, па се до начин на друга комуникација внатрешна, т.е. дали забрана на комуникација или еден тип попознат кај нас, или пар не пар воведување, так, или забрана на комуникација или алтернативна комуникација внатре во градот, или временски период на комуникација и така натака, што тоа е план кој е во надлежност на општините и што тие треба да го донесат за да можат да придонесуват кон тоа. Воздухот е и понатаму во критична состојба, значи не е така како што очекуваме дека затварањето на максили веднаш ќе се поправи сликата, ќе се поправи дека ќе имаме почист воздух. Не е тоа така. И за Тетово, и за Скопје, и за Битола, и за другите градови во државата, не се само тие загадувачи. Сакам да кажам дека тие се едните од загадувачите, меѓутоа околу загадувањето, тоа е влијанието на загадувањето врз здравјето на луѓето, имат и други чинители, има и други загадувачи, има и други загадувачи кои несвесно некогаш луѓето и не знаат дека се загадувачи, несвесно некогаш луѓето не помислуваат и дека и тие сами се загадувачи, начинот употребан на возниот парк. Значи, возниот парк е, според некои статистики, 1/3 на загадувањето на воздухот, а тој возен парк го сочинуваме сите ние, начинот која кола возиме и така натака. То, што значи дека врз здравјето, врз нашето здравје, индиректно секој од нас влие. Да разјасниме, Макстил затворил
ги затворил деловите кај што требал да се усогласи со оперативен план. Да немаме заблуда кај граѓаните дека работи и понатаму загадува воздухот. Кај што требаше да постави филтри, не ги постави до дадениот рок, пошто треба производствениот процес му е таков за да може, мора да престане за да ги монтира филтрите на тие делови, така што тој не работи на делот кај што произведува загадување, значи не работи. И следните 3 до 4 месеци, додека не ги монтира сите филтри, нема да работи. Државниот инспекторат за животна средина на 31, т.е. на 1, му има дадено забрана за понатамошно работење. Според законот. Значи, не се усогласил до 31, му има дадено забрана за тие елементи кои не се усогласил, има забрана за работа, тоа е прво, што решението инспекторатот будно го следи, и втора работа, индикатор дека тој за да работи ќе треба и струја да добие од некој добавител, така што тој тоа го нема, значи граѓаните да бидат сигурни дека тој не работи. Меѓутоа, гледате дека не е само тој загадувач. Има и други потенцијални загадувачи кои околу тој дел, кои се заправо со бе интегрирана дозвола која е во надлежно градот Скопје. И тие тоа го следат. Градот Скопје тоа го следи и по закон е должен тоа да го следи. Ние сме по закон должни да укажуваме дека и понатаму има загадување. И ви кажуваме дека градот и локалните власти се одговорни и за некои потенцијални загадувачи. Стадион. SMS контакт 142-177. Студио Штип 032-397-727. Продолжуваме со стадион. Денеска зборуваме на тема околината Тиво Кубиец. Наши гости Душко Груевски и Илија Балтовски, двајцата битолчани кои што се дел од онаа голема иницијатива, големо движење што крена глас пред извесно време, десетина дена некои, околу тоа како воздух дишат битолчани и што се случува во тој дел. Го слушнавте министерот како вели дека дури 2017-та можеме да очекуваме дека нешто ќе се направи со рек Битола, значи тогаш почнува хармонизацијата. Вие му пишавте писмо на министерот. Ние поднесуваме писмо, барање за било каква средба. Да ме прими. Да, било каква средба, значи дали со него, дали со некој кој... Значи ние сакаме со него да се сретнеме заради две работи. Првата работа која малку не зачуди, но не сакаме да си носиме заклучоци, додека не го слушаме официално. Така. Писмото ни беше токму и тоа. Запрашуваме, бидејќи на 4 ноември ние излеговме со еден мирен протест, со официални барања, конкретно до градоначалникот и до, се разбира, Министерство за животна средина, за по неколку дена да се излезе исто така на еден мирен протест во Тетово, и веднаш во истиот ден господинот министер да излезе на медиумите и да рече да ја поздрави иницијативата, односно протестот во Тетово, да рече дека ги поддржува и го смета за легитимен протестот во Тетово, додека Битола да остане маргинализиран, ниту да се спомне. Ние рековме барем да не спомне цело негативна конотација, да речете овие луѓе не знаат што прават. Но буквално никој не ни се озва на она што ние го побаравме, ниту локалните власти, ниту пак министерот од кој очекувавме дека ако го следал протестот во Тетово, веројатно го следал претходно протестот и во Битола, јас сум сигурен дека тоа било така. Да, ја чув таа изјава, таа беше дадена во Тетово, може би поради тоа, сега не дека јас го правдам далеко од тоа, меѓутоа точно е, ако е министер, ако поддржува нели граѓански движења кои што се во кауза на Министерството за екологија, тоа треба всушно да се бори, меѓу другото заедно со вас, да биде и овој протест подржан. Но, значи, ние поднесуваме барање, за да не шпекулираме тоа е заради тоа, заради тоа. Ве молиме само да ни објасните зошто е овој селективен пристап на ваквите граѓански движења, протести и како сакате наречете ги, тоа е едната работа. А втората работа околу официјалниот став на Министерството, односно веќе донесена одлука, да се одложи нали, стандардизирањето на рек Битола и рек Осломеј до 2017 година. Јас на вистина не сакам никого да навредам. Јас би им препорачал да видат што значи по здравјето на животот одлагањето на стандардизацијата во рек Битола. Значи, јас ги замолувам министерот и сите негови служби, оние кои треба да работат, оние кои работеле, оние кои имат некакви податоци. Значи, прв ги замолуваме. Нека видат што ќе значи, што рефлективно ќе значи за жителите на Пелагонискиот регион одлагањето на стандардизацијата на рек Битола за наредните 3 или 4 години. Значи, ги замолам првен да видат, да излеза со официјален податок и да речат, согласно до сегашната практика, во овој регион толку и толку луѓе отидоа прерано,
за овој период ќе отидат уште толку ваши браќа, сестри, деца, родители и така натаму. И дали вие како жители сте спремни да ја дадете таа жртва за да му помогнеме во наводници на Елем да си го стандардизира својот построј, односно онаа нивна подружна единица? Ако сме ние како граѓани спремни, во ред, јас ќе прифатам да ги дадам сите жртви. Но јас сум сигурен дека ниту еден во Битола или во Пелагонискиот регион нема да застане справо, исправено и да рече да, ние еве ќе дадеме можност, затоа што тој капацитет е од стратешко значење, уште 3 години нека ни се случува оно што ни се случува. Јас не знам дали ќе постои еден таков. И јас, ако така смета министер, а веќе смета бидејќи донел таква одлука, ќе ги замолам граѓаните. Ако има потреба да излеземе на еден референдум и да ги прашаме, господо, ако рек Битола не се стандардизира, и оставиме да се стандардизира по најните 3 години, дали сте свесни што тоа значи и дали сметате дека треба да дозволиме тоа да се прави? Бидејќи спомнавме граѓански движења, додека кога ја поставивме темата на нашиот форум, ни се јавија луѓе од Пробишти, таму постои една иницијатива од неодамна, од пред минатата недела ми се чини, се вика да го спасиме Пробишти од изградба на челичарница. Еден од нашите слушатели рече кога веќе одиме со развој индустријски зони и така натаму општините го проектираат развојот, тогаш зошто здравието, да го парафразирам, зошто здравието да застане на сметка на економскиот развој? Меѓутоа еве што велат граѓаните на Пробишти, велат дека се во шок од оној момент кога на веб страницата на општината Пробишти особено известување за намера за спроведување на проект леарница за челик и производство на челични производи. Ќе додадам дека ова е цела студија што е ставена на веб страницата на општина Пробишти. Како совесни граѓани се прашуваме во време кога целиот регион и граѓаните на нашата држава се борат за правото да дишат чист воздух, да пијат питка вода и незагадена почва, нашата општина се одлучува на ваков катастрофален чекор. Сите знаеме дека во нашата општина има загадувачи. Пробишти, пошто во времето на бивша Југославија беше ставен на црна листа како еден од најзагадените градови. Пробишти има хемиска и радиолошка контаминација на почвата и водата. Направени се истражувања, резултатите се поразителни. Никако не смееме да ги изоставиме и аерозагадувањето, кое секако е присутно. За жал, таква е вистината и моменталната состојба со загадувањето во општината Пробишти. Во Пробишти треба да се направи проценка за санација на досегашните штети од загадувањето. Власта во Пробишти да побара детално испитување на загадување на целиот регион, хемиско, радиолошко и аерозагадување, и да се утврди статистички морталитет и причината за смртност и секако староста. Тоа доволно ќе каже што се трпеше Пробишти и луѓето кои живеат во него и се уште живеат. Локалната власт и државата да помогне да се санира тоа што може да се спаси, ако за тоа веќе не е доцна, а за дополнителни загадувања и загадуваши и да не помислат. Исто така добивме на официјална информација дека фирмата која сака да стопанисува со леарницата, впрочем е истата фирма која пред неколку години сакаше да отвори топилница во Велес само под друго име. Како совесни граѓани кои не има од сите профили и професии, ги замолуваме општината и владата уште еднаш да ја разгледаат можноста за повлекување на ова известување, да спроведат јавна расправа на која расправа граѓаните ќе го кажат последниот збор, затоа што после ќе биде доцна ако се занимаваме со последиците на овој и слични вакви проекти, кажуваме не на овој проект. И се подпишале совестни граѓани од групата да го спасиме Пробишти под изградба на челичарница и велат Пробишти нема да биде втор Велес. Браво. Што мислите, што може да направат граѓаните? Прво и основно, капацитет не може да се гради без да се направат јавни расправи. Тоа е пропишано во секој во законот за локална самоуправа, во законот не треба. Заштита на животната средина, значи има еден куп закони и прописи што го регулираат тоа. Точно така. Јас би апелирал до граѓаните на Пробишти да бидат чврсти, да бидат решителни, дур не е направено ова, да го стопираат. Тоа се прави, значи, законот ни го дозволува за локална самоуправа. Јас ке трнам од нашето искуство, значи, ние како граѓани во Битола загрижени, решивме да одиме по административен, односно по легален пат. Неколку здруженија пред нас, значи, ние не сме првите што го покренува ова прашање, пробаја да го покажат својот револт, но не низ институциите на системот, него како еден револт, како протест, и сето тоа заврши некако, да не речам, тогаш за тогаш. Во тие 2-3 дена се дознал, но меѓутоа немаше никаков поголем ефект, точно. Значи, ние тренавме, како што кажав, низ институциите, односно, поднесовме барање до општината, прво, за граѓанска иницијатива и средба со градоначалникот. Тоа се прави според законот со 100, минимум 100 собрани подписи, ние ги собравме тие подписи, и ја поднесовме иницијативата до
Обштината. Исто така, во исто време, понесовме и барање за средба со градоначалникот. Тој до, за право, за волја на вистината, не прими одма, ние му го посочивме проблемот и ја пренесе, значи, ја пренесе проблемот до председателката на Советот. Ке значи, ве дополнам пробиштипјани, сега вас собираат петиција онлайн. Значи, петиција. Тоа е онлайн, не смет онлайн да биде. Значи, мора петицијата да биде, петицијата мора да биде физичка, односно, со подпис со лична карта. Со подпис со лична карта и да биде тоа според законите. Значи, нека го прочешла законот за локална самоуправа, се е детално, многу на законот. Или нека ни собра, нема проблем. Значи, да проложим, граначалникот не препрати, значи, проблемот го препрати до Советот на Обштина на Битолар и ние имавме средба и со председателката на Советот на Обштина Битолар, каде што во прв момент ни беше, да кажам, овозможено ова барање како иницијатива да го прочитаме на Советот, меѓутоа имаше една точка во нашето барање која што некако ги заинтересира надлежните во Советот и беше побарано таа точка да не се прочита во граѓанската иницијатива. А тоа беше, ние баравме детектирање, значи, поставање на мерни станици, детектирање на аерозагадувачите, правење некаков регистар на аерозагадувачи и носење, односно, одговорност, санкции према одговорните и према аерозагадувачите и према одговорните кои до сега не сториле ништо. Таа реченица во прво време му сметаше, значи, на Советот, но ние бевме решени тоа, така да помини таа иницијатива и на крајот морам да ја поздравам Советот, едногласно беше прифатено. Значи, без тој чекор не можеме ние никако правно да стигнеме до институциите на системот. Да, но во случајот се работи за проект кој што очигледно општината ќе има економски корист од него. Прво ќе продаде градежно земјиште, второ ќе има некакви финансиски последици по буџетот на општината и така натаму. И нормално тука е уште еден капацитет плюс. Што можат тие луѓе, како може да влезат воопшто во Совет, кој што може би ја поддржува и таа идеја? Значи, мора да разграничиме. Обштината има бенефит, велите. Така. Обштината, да не заборавиме, не е ниту градоначалникот, ниту Советот, ниту никој друг. Обштината сме ние. Советниците се пратеници на народот. Да, и избрани народ. Од луѓето. Точно. Градоначалникот е оној кој ги спроведува одлуките кои ги донел народот преку своите представници. Значи, не може обштината да има бенефит, бидејќи тоа е народниот бенефит. И ќе го прашаме народот, сакате материален бенефит или сакате карциномален бенефит. Mm-hmm. Одлучете вие, и ако одлучувате за финансиски, нема проблем, тоа е ваша одлука. Ако го битува граѓаните, а ни еден до сега не одлучил така, бидејќи 31 советник кренаа за иницијативата, ако го битува граѓаните, велат дека не сакаат да се трудат на сметка на средствата кои ги добиват на име плата, тогаш треба некој тоа да го послуша, бидејќи на крајот на кришата градоначалникот и советниците не се места по некаква заслуга посебна или некакво образование, тоа се луѓе кои ги избрал народот и тие луѓе треба да им служат на оние кои ги избрале, а не себе си или на некој друг. Точно, кој сака да оствари бенефис. Значи, народот е работодавач. Значи, ние сме работодавци на општината која вие посочивте и морам да ги поздравам од пробишти граѓаните кои се собрале, мора да им кажеме дека онака како што Илија изложи. Значи, тие мора да поднесат правно барање за иницијатива, да напишат што сакаат, и нивно право е буквално, ако не сека, значи во прво време Советот да им реагира, буквално да распишат референдум по тоа прашање. Ќе соберат 20% од подписите кои се, нели, на излезност, односно подписи регуларни на гласачите, значи, ако има во првишти пример 10.000 гласачи, тогаш 2.000 гласачи треба да излезат, да се подпишат на референдум и да кажат да или не за ова прашање. И ако нам... Но доаѓаме до она што го зборувавме околу политиката и она што може да го направи како влијание. Битола е голем град. И Битола може да собере 3.000 луѓе да излезат на протест. Меѓутоа, Пробиштипе е мало место каде што екзистенцијата на луѓето во голем дел ми зависат од општината. Кога разговарав со нив, тоа ми го рекоа. Знаете, ние сме луѓе кои што во основа или сме во институциите од општината или на некој начин зависиме и имаме притисок уште од сега. Знаете што, индиректно, како да се реши тоа? Еве ти ви кажам, индиректно вие, односно тие самите си го дали одговорот. Она што ние го поставиме како прашање. Господо, наше е да одлучиме. Сакате да имате добар домашен буџет? Кој ќе го трошите на здравствени прегледи? Или сакате да имате добро здравје со помал домашен буџет. Што не мора одлуката да значи. Одлуката е ваша. Значи пред се. Но мора да разграничиме еднаш за секогаш.
Ona što će se donese kako odluka vo jedna opština ili na nivo na država, ne može da go donese nekoj nadvor od naroda. I ne sme da go donese nekoj nadvor od naroda. Pogotovo za ovakvi suštestveni prašanja, da ne zbrujeme za nekoj drugi. No suštestveni prašanja, ako treba nije da dišime čist vozduh vo Bitola, ne treba nije nekoj da prašame se izvinom da li će ne dajete čist vozduh. Čiji je vozduh čist? I na kraju ključa koji treba da odluči za čistiju odvozu. Pak nije, no preko našite pratenici, sovetnici i tako nadamo. Tako da jedna što se kogaš da raščistime koji na koja pozicija treba da bide. No istite tije pred se da bidat sovetnici, prethodno se luđe, roditelji, tatkovci, majki, braća, sestri i tako nadamo. Ako mislite od pozicija na partizacija, togaš neka mislite od tava pozicija. Nije mislimo od pozicija na roditelji, od pozicija na nečiji sinovi, na građani. Znači, позицијата треба ние да си ја поставиме. Така. Е, сега, пак ќе се вратам на она што велите, ние сме тие што треба да одлучиме што да правиме во однос нали, на тоа, кои мерки да се преземат, што да се направат. Меѓутоа, ние тие што сме ги избрале, нито поставиле мерни станици како што треба, нито постапиле според законот што го барат од нив, веројатно знаете, сте прочитале во правилникот за информирање, дека општината на секој час треба да информира каков е амбиенталниот воздух. Меѓутоа, дали вие ги добивате тие податоци? Значи, еден куп надлежности има, еден куп закони, еден куп прописи, сите ние ќе седнеме и ќе ги испрочитаме, меѓутоа тие луѓе што ние сме ги избрали, ние треба да управуваме со нив како што велите. Знаете што ќе ви кажам? Ништо не прават. Знаете што ќе ви кажам? Душан Радовиќ имаше една многу убава мисла, тој беше водител како вас на една емисија во Београд, Добро јутро. И тој вели, човекот може да сгреши два пати во животот. Значи тие грешки тешко може да ги исправи, тоа е кога бира брачен партнер и кога бира професија. Другите грешки може да ги исправи. Брачен партнер на еден начин е некој партнер со кој во животот ќе поминувате. На еден начин, оние советници се наши партнери. Тука е одговорот на вашето прашање. Значи, тоа е нашиот избор. Сакате да кажете или ќе погодиме лоша жена, нема да погодим, лош маш, ние, лоши советници значи, или добри? Значи ние не ставуваме брак со погаѓање, туку со некаква анализа. И знаеме кога да го избереме за наш брачен партнер. Исто така треба да биде пристапот кога избираме некој кој ќе не представува. Да, ние не одлучуваме кои советници ќе ги стават на листа, па ние тие ги избереме. Знаете што има еден убав модел, сега да не навлегуваме во политика и во партизација, но има еден убав модел кој вели дека кога една политичка партија ќе излезе на гласање, не поставува некоја листа, да речеме, по редослед од 1 до 5, туку ги поставува сите луѓе кои смета да ги предлага и вие кога гласате, не гласате за партијата, туку гласате за листата кои го предложила партијата. Добро, значи, да, тоа е надворот, да не навлегуваме. Довиме со слушателот. Добар ден. Повелете во програма сте. Ало. Повелете, ве слушаме. Повелете. Добар ден, поздрав за емисија. Добар ден. Е, се, спориме за стручна си, односно, за загаденост на фабрики. Сите фабрики се напомнава. Рек Битола, Пробиштит, Железара, Цементара. И порано беа загадени тие. Ево, јас се плашам да нема некои други скришум фабрики изградени, што јавноста не ги знае можда, а најотровни се. Дали веќе имате на ум некој што знаете веќе? Да. За каков капацитет се работи? Се зборува за воопштина Зеленико. Газдата е Саво. Кај него нема ни фирма, ни надпис. Тоа е поточно во селото Решани, изградено. Е сега, дали има прочистителна станица, одводот што се влеба во Вардар, од кога е направи фабриката? Зазерувате од тој дел до Пчиња, на Оливот реката, нема ни жаба, ни пијавица, ништо покрај Вардар. Што работи, што произведува, никој не знае, ни вишол, па не смее да влезе внатре. За која општина се работи, рековте? Зеленико. Зеленико. Община Зеленико. Так. Во еколошко друштво беше при мен во времето на транзиција го донесе оној од Хрватска, како го викаа, премиер беше малку. Од Германија ни го насели во центарот на општина Зеленико. Од која дојде во Зеленико, карцини, младени, млади умираат, инфракции, изливи. А никој до сега не повел. Дали сте го посочили овај проблем некаде? Сезино. Да, слободно поставувате прашања. Дали сте го посочиле некаде проблемот? Мислам до институција некоја или тоа сега да прашам, дали сте прашале во општината кој капацитет е тоа, што произведува? Предложено е
апликации дадоме до Валя, до Община, до Еколошко друштво имаше порано. Ама, како што рече еден предходен слушател, у четири очи и не сме да му спомнат да е затвор или било нешто да направи. Не треба да затвори, треба да постъпи според еколошките стандарди, тоа го зборуваме цела емисија, значи загадувачите си имаат обврска да си го решат загадувањето. Постои знак кога загадуваш од плаќа, но не така, треба да плаќа, треба така да го санира нештото. Значи тоа што го испушта треба да биде на ниво на втора категорија на вода. Никој не е весна да пристапи, никој. Кај него нема никој. Ете, ви фали едно вакво граѓанско здружение. Само слушаме дека све се работи за извоз, некои плочи, некои си за авиони, за атомски ракети, што ја знам. Кој знае што се има внатре? Тоа рекла казала, што сигурно не го тврдам, али пошто 3-4 пати помор праи на риба, која ќе биде поголема водата, риба се влегува, и он кој ќе ги пушти тие химикали, тоа е помор доз гропоци доз. Знаете дека стадион поставува прашање во ваше име. Ако сакате само, ако не ви е тешко, во режија оставите го името на капацитетот, па ние ќе се обидеме во Обштината Зеленикова да побараме по слободен пристап за информација и законот, да не испратат прашање. За која фирма се работи и што произведува, т.е. кој е составот на отпадните води, па да го сообщиме во некој издание од стадион. Дали може така да направиме? Фирма не постои. Мора да има фирма. Апис на фирмата, само му го знам името Сало. Добро. Ајде да се обидеме да провериме некако во Зеленикова, па доколку дојдеме до некаков одговор, еве во име на слушателите на стадион и да одговориме. Добро, ви благодарам за јавувањето. Додиме со следниот слушател. Добар ден. Повелете во програма сте? Добар ден. Добар ден. Евака, јас пристојна само кратко во име на вистината. Многу ми е драго што на еден истрпен начин му објаснија, гостите му објаснија на Битолчини на каков голем ризик се изложени вработените во рек Битола и колку се тие најдиректно загрозени. Што значи апел за Битолчини да не му любомор имоти кај на сите пасти любомора на високите, на високите плати што ги зема вработените во рек, зато што тие, како што заключив на сите ние, дека крваво ги платят. Значи од една страна ги бараме пари зелени, од друга страна па ризико ни не го цени. Значи, голем поздрав за сите вработени во реки. Браво за гостите, карајте така, добро ви. Ви благодарам за јавувањето. Душко, сакате значи, да дадете? Да, сакам да го познавам, значи, ова дополнително јавување на господинот од Битола и мора да кажам. Видите, јас работам со тие луѓе, меѓу тие луѓе и од тие луѓе на еден начин јас живеам, тие кои се директно, да речам, вработени во рек. Јас ги уверувам сите кои не знаат дека оние средства што тие ги примаат на име на плата, верувајте се толку минорни за работата која работа што не сакам да разговарам. Без разлика што тие средства се многу повисоки од она што е реалната ситуација во Македонија. Но верувајте ми, сум имал можност да влезам внатре. Значи во самиот рудник, бидејќи има некои наши, да речам, места и црковни единици и така натаму. Верувајте ми, вработените во рек не само што ја заслужува таа плата која земат, иако ќе реков дека на ниво на Македонија можеби е повисока. Тоа е плата која мислам дека треба да им биде нив, да не речам дневница, но нешто навистина минорно. Она што тие го работат, они услови во кои тие работат, верувајте ми се, навистина за жалење. Јас снимав еден човек од Новаци, чија сопруга на 56 години почина, била чистачка, хигиеничарка во рек Битола, и тој беше многу лут, зошто порано не се направило нешто околу заштита на работа и тоа, бидејќи вели влегуваше секаде во рек. Бидејќи тој беше работата, нели? Не, вие сте на едно работно место, па таму има заштита. Не знам како е пропишано во рек, да не навлегуваме околу безбедност на работа. Меѓутоа човекот беше многу луд, бидејќи нормално прерано ја загуби сопругата од рак на белите дробови. Знаете што, јас, бидејќи работам во Обштината Новаци, контактирам, пардон, со луѓето од Новаци, но контактирам и со службите во Новаци, значи со градоначалникот и со советниците. Значи, мора во ова прилика да ги поздравам. Верувајте ми дека што се однесува до градоначалникот на Општина Новаци, до советниците во Општина Новаци, до жителите на Општина Новаци, сите до еден се свесни за проблемот, сакаат да го поддржат ова додека не зафати некој политички партиски правец, но верувајте ми дека тие се чувствуваат минорни, односно запоставени и се чувствуваат она како што пробиштипјани отприлика го чувствуваат. Значи се чувствуваат луѓе кои ако случајно го кренат гласот, некој ќе им рече ако не ти е чисто тука, можеш да одиш да работиш некаде на ски лифт во на Пелицер. Тоа значи дека луѓето се свесни што им се случува, бидејќи тие одат по тие погребни поворки,
тие ги испраќаат своите блиски од овој свет и тие се повеќе свесни од сите ние кои живееме надвор. Но верувајте ми дека морталитетот и во Битола е на незавидно ниво во последните неколку години. Го прочитав. Значи го прочитав. Да, го презентирав. Има неколку прашања до вас. Леди подоцна се вклучи во емисијата, дали може гостите или водителката да повтори како и каде може да се вклучат граѓаните во оваа иницијатива на гостите Илија? Повака, ние веќе отворивме канцеларија на 4 ноември. На Широк сок, как се наоѓа кај площадот Стив Наумов, со поточно адресата е Широк сок, как број 132. Таму поплане, значи после 16 часот секој граѓанин може да дојди, не само да пристапи кон нашето здружение, него сакам да кажам дека сме отворени за секаква идеја, секаква сугестија која што, секаков проблем кој што има да го кажат, ако можеме некако да помогнеме до сите. И морам да му се заблагодарам на огромен број луѓе свести кои што ни пристапуваат овие денови, кои што доаѓаат во нашите канцеларии и во теке онлайн, значи на интернет ќе има исто така пристапница, верувам дека до понеделник вторник ќе биде готова, така што ќе можат луѓето и преку интернет да ни пристапуваат, а покасно ќе ги контактираме за издавање на членските карти. Да бидеме кратки, уште малку договорите, не ми останало уште многу време. Поздрав до гостите и до тебе Весна, вели некој на чет, одлични сте. Дали гостите ќе учествуваат во буџетскиот процес при донесување на буџетот на општината Битола, да наметнете издвојување на дел од буџетските средства за решавање на многобројните еколошки проблеми во Битола? Значи ние тоа не беше и дел од она што сакаме да го изложиме. Благодарам на прашањето на господинот или господјата, не е битно. Бидејќи многу пати не беше одговарано дека нема можност, дека е тешко тоа, дека тоа е процедура, дека тоа е не знам што. Ние, чисто за да видиме дека тоа не е така како што нас некој ни презентира, се обративме официјално со едно барање за да се изготви понуда, официјална понуда од една лабораторија во Македонија. Не смеам да има спомнам името или не знам како се зборува. Значи една лабораторија во Македонија која веднаш, значи експлицитно за 3 дена, во рок од 3 дена ни изготви понуда официјална на наше име, значи на име на здружението, за мерење на PM10, PM2.5 и така натаму, се што ни е потребно. Мерењето 7-денното мерење 24 часа бара некои потребности кои ние треба да ги обезбедиме, место, простор и така натаму. Ти можете да обезбедите? Значи тоа се 125.000 плюс ДДВ средства за 7-денно мерење. Ние добивме информација дека најмалку за првично мерење на амбиенталниот воздух во Битола, односно било каде, во централно класско подрече треба да биде најмалку 14 дена за да се доби една приближна слика. Mm-hmm. Значи оваа сума отприлика не би била двојна, 125 пута 2. Меѓутоа сигурно била некаде, да, отприлика некаде 4000 евра, 250, отприлика некаде колку што ние првично знаеме и ние сме спремни ова да го направиме како граѓани. Значи mm-hmm. сите ги подготвуваме, сите граѓани, не за средства, туку и за она што претходно беше, да дојдат во нашата канцелара, да ни се обратат, не само граѓани, сите здруженија кои се заинтересуваат. Добро, вака сега ова што ме прашуваат за буџетскиот форум, Битола е на листата на општини каде што ќе се расправа за тоа како да се трошат буџетските пари. Тоа се форуми на заедницата каде што секој може да даде свои предлози. Дали ќе учествувате е прашањето, дали ќе дадете свој предлог да се издвојат пари за редовно мерење на пример? Знаете зошто нема да дадеме предлог? Ќе дадеме можеби, но ние сме згрозени, да речем, ако можам така да речем, од односот што се однесува до буџетот на општина Битола. Ние имаме сознание, односно тоа е јавно, и тоа е јавно, јавен податок, дека во општина Битола треба да влезат 250.000 евра на годишно ниво за некоја ставка од конкретно од РЕК Битола. РЕК Битола, да. И треба да влезат уште некои концесија. Не тие влегуваат веќе во. Тие влегуваат секоја година. И уште некои 60.000 евра според некоја наша рачуница, да речам, од регистрација на возила. На моторни возила. Е сега вас како граѓани совршено не ви е потребно да знаете од кај идат парите во буџетот на општината, вие како граѓани можете да дадете предлог во следниот буџет за 2015 година парите да бидат потрошени една десетинка, например, од, не знам, буџетот за загадување, односно за екологија, додатна мерна станица. Значи, средбата која побарав ни се ограничено беше токму тоа. Еве официјална лабораторија која може, ако не можете вие да избегнете тендерска постапка и така натаму, дајте средства на сметката на оваа фирма, нека дојде, нека избере, нека ни каже првични податоци. Ние ќе дадеме таков предлог, но сигурни сме дека тој предлог ќе биде да, ќе го усвоиме и некаде во 2015. Ајде да го чуеме слушателот, веќе 11 часот и 50 минути ни се трошат последните минути од стадион. Добар ден. Повелете во програма сте? Голем поздрав во Бисовчани, ако си Бисовчани, пошто само 77-ма со Мирослав Илич бевме војска. И сакам Битола. А не сум знала дека Мирослав Илич бил војска во Битола. Добро. Така беше. Таму беше Муштур, Кошаркарот и овој Васил Тупорковски, тогаш кога бев јас и тие беа таму. И така.
Вака сега, конкретно темата, ако може да ги посочите, ако сакате. Значи, околината ти во Кубијаци ни е денешната тема. Зборуваме за загадувањето, само да ве замолам да бидете колку што можете пократки. Вака сега. Околината, загаденоста постои во сите министерства наши, не само во екологија, не само во онде. Прво од просвета да немаат пари за дрва, за свија, за ништо немаат. Зошто немаат? Зошто сега се планира во околу Прилепонака, што е еколошки здрав терен, како се викаше на Итар, бео теренот тамо, Мариово. Се планира само да се направи нешто, да, за инициативата. Да. Пак како ова што се во Битола сега случува со централата. Ова со ГМО храна мора да се произведува да се прави биогориво. Со рудникот што е во Струмица, Струмичко и Ловица. Злазено се планира да се двои на најгаден начин. Тамо целата околина ќе биде во Струмица загадена со циена митли, циена војца, киселина. Не збрувате за Кадијица, тоа е на друго место и рекоа дека се откажуваат от тој начин на производство на руда. Поставија нов предлог за нова стратегија за работа. Важно, ако не се свести, ќе ни ја снема нацијата и економски, и биолошки, и секако. Ајде, здрави и живи, да се свестиме, да македонски појде да го прави сина, го сакаме, се само македонски не е. Така, ви благодарам, пријатно до вас. Има неколку прашања овде, односно, веќе бараат телефони да им оставите, за оние кои што не се одбитола да можат некако да комуницираат со вас. Ке ги имаме во редакција, па сите оние кои што се заинтересирани можеме да ги дадеме, се надевам, окей? Да, можете да им пишете и на Facebook, има таму нивна страница, односно група цела, каде што можете да се вклучите и да поставувате прашања. Секако, да. Добро, тука повторно околу одговорноста за прилив на граѓани од натрешноста кон Скопје, Евелина, самиот главен град со години, сите пари од натрешноста од даноци се слева во Скопје, во Словенија, Лјубљана, а за време на XU беше 200.000 жители, сега исто толку, но ние го занемаривме развојот на внатрешноста, така вели еден од нашите слушатели на чет. Браво за битолчани, Скопјани спијат во длабок сон. Да им порачаме нешто на Скопјани. Дишете чист воздух, за вас се работи. Повелете на чист воздух во Малеш, бидејќи тука нема ни стопанство, ниту млади, на само чист воздух, ни порачал некој слушател на чет. Пајко Мало, Ивни, Пајко Чаир, Гази Менташ, потоа Бунјаковец, Евреско, кажуваат кои се места, колонија Топана, тоа се места каде што се населени. Вели, прашајте ги властите и Скопјаните, кога веќе обвинувате дека некој ви го загадува градот, тогаш и ние да ве обвиниме нешто. Кои се собственици на најголемиот број викендички во Маврово, каде се слеваат отпадните води од околу 400 викенд куки, а потоа тоа и на 20 хотели, значи над 35 ресторанчиња и помали објекти. Знаете ли дека иако езерото е дел од национален парк и треба да представува еколошки бисер, тоа е едно од најзагадените езера во Македонија, преполно со фекали и отпадни води. Некоја шеќе парите се отепувачка. Нам само ни должат кога ќе им земеме, прашува некој. Веројатно се мисли на власта. Што да кажа? Што правиме со власта? Да преговараме, да притискаме? Значи, решението е секогаш во власт. Значи, ние како граѓани не можеме да го решиме проблем. Ние како граѓани можеме само да посочуваме каде се проблемите, а решението е секогаш во власт. И ако некој се прави глуф на тие барања, наше е да притискаме, дури можеме. Така. Добро, на крај сме од емисијата. Останува да ви се заблагодарам. Душко Груевски и Илија Балтовски беа наши гости од Битолското здружение, кој што крена глас и ке крева, предпоставувам, така? Секако. Што за крај да им порачаме на граѓаните, оние кои што имаат ситуации како што беше со пробиште, најава за загадување, граѓански организации и така натаму, што може да се направи? Јас би резимирал вака. Јас би резимирал вака. Значи, секој граѓанин нека се погледне во огледало и нека тргне од самиот себе си, колку и тоа да звучи себично. Нека стори за себе нешто, односно за своето семејство. Кога секој би се потрудил да стори нешто за себе, тогаш сите ќе сториме за нас. Затоа за нас се работи. Така, Душко? Јас исто така само ќе кажам, согласно нашиот слоган, дека никогаш да не обвинуваме конкретно,
И последно, последниот одговор пред огледало, исто што го кажа Илија, да биде дека за нас се работи, за некој друг, и секој нека излезе, ако треба, и од најсебишни причини заради себе. Кога ќе излеземе сите заради себе, ќе биде тоа за нас, и ја само сакам на крајот, од име на нашето тружение, да ви дадам една благодарница на Радио Канал 77, за она што ни отстапувате, простори што давате, да можеме да го кажеме нешто, да ние сме должни на други медиуми, но тогаш не бевме организирани како тружение на крајот, немавме свој печат и така натаму. Вие сте први кои не повикавте надвор, велам, од локалните медиуми, и затоа сакаме прво вас да ви дадеме благодарница јавно, а потоа на нашите локални медиуми, тоа ќе го сториме на некој друг начин. Благодарам се, кој сте добредојдени, многу успех во вашата работа. Во одјавата само да ги поздравам сите оние кои што учествуваа, се вклучија во овие иницијативи. Останува да ве подсетам дека на форум kanal.kanal77.com.mk можете да поставувате прашања, да предлагате теми, исто така прашањата ваши на стадион kanal77.com.mk можете да поставите прашање, па ние од име, односно преку закона за слободен пристап до информации, можеме да прашаме во ваше име таму каде што треба, она што го зборувавме со слушателот од Зеленикова. И секако да ги поздравиме гледачите кои што имаа прилика да не следат и преку видео. Се надевам дека ви понудивме интересни размислувања денеска. Ова беше се за стадион. Главен и одговорен уредник Весна Крстева. Емисијата ја уреди Весна Коловска. Техничка реализација Владко Кралев. Продукција Канал 77. 15. ноември 2014 година. Се слушаме идната сабота. Овој проект е делумно поддржан од Амбасадата на Соединетите Американски држави во Македонија. Мислењата, откритијата и заклучуците или препораките изнесени овде се на имплементаторот и не ги одразуваат оние на владата на Соединетите Американски држави.